милион и пол, три години Барса, милион и пол, три години Макави, Русија милион и пол за две години. Зимав 150, овде сега се... Пеки, не ти треба ова се. Патрик им влага. Ей, мај, Маседонијан френд. Иван Ганди беше. Она директен и суров. Ние не бараме од вас звезди. Звездите играат во NBA. Вие пробе да се изборите за овакво. Ама и знаеш, това. И се јегото и кај мене удара, кој си бе ти, кај ми каже NBA, знаеш. Али пак споредуваш ти што ти е по-добро, кај ќе се снајдеш. Викам, ајде, морам да го кажам, што многу ми е важно. Златните момчиња до 18 години, ги гледам на тренинг на првиот и ги собрав. Викам, ви фали ли нешто, дечки? Не сум ни председател, нишо другар, најдобро сум ви тука. Притисок за резултат нема никад да ви правам, никад, никад. Пошто сте паметни, ова не значи дека сум јас песимист или нешто. Така е. Ќе правам притисок за тимска хемија и заедно да сте. На терен, ван терен, зашто треба заедно да живеете, нема поубаво тоа. Химна увек сеа сежам кога химна кога се пее, си ја наполнија салата сами на автори во недела, сите на викенди во се враќаат во 9:30 вечер. Крцато. Поубаво нешто е. И они пеат химната и се и викаат, ја пеам вака, не знам. Боље тоа нема. Кој нови... сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. You have Сандорини, Миконо Зоо, избриджи се да ти... Ама се предаде се. Епо сега да те вратиме од детските... Од кај сакаш? Баскет да прашам, како сакаш да го... Да од кај сакаш? Не, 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 цепај, не ме прашувајте мене ништо. Нема прашување, мене, знаеш... Сакам ова биографија да биде тоа. Терај, што сакате? Е, баш така, збориме со Жаре, викам... Млин Балкане, братче, кривец. Дај на... Најаки од баскет. На перо аудио бук ми се прави, чуеш. Бате. Ова ќе биде сега и за секогаш. Мене ме тера да пишем книга. Викам, ја викам, пишеш. Ја викам книгата моја ќе биде воведот Хери Потер 7 дела. Ќе се разведе пола Македонија и овие оје. Не иде да се кажува тоа се. Абе смени ги имињата. Добро бе, бевме у Литванија. Јорго, Петко, Станко и Злеоме. Абе, ајде, бега за ти. Е, па еве ти трајал ран за книгава. Имаме аудио, биографија. Кошаркарскиот дел. Да. Не мора се разведе пола држава. Не, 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 јас сум. Не, ти разграни си од кошарка натага, ама почни, не знам, од прв пат топка у раце која фати и да ја фати ме причат. Прв пат. Татко ми бил у Југославија некој, у Крило, едно од најподобрите, нели тогаш имало Југословенска А, Б лига, не знам. И ние му ги кршевме трофеите дома. Знаеш, стандард играчки, а уште еден трофеј ми отиде, кој се врати од пат. Али порано, знаеш како беше, кај ки идеш, ги гледаш брат, брат ми знам дека со од мало, ки идеме да се запишуваме на кошарка. Не, као сега, дај ми го договорот. Од старт. Кај ки идете у работнички? И знаеш што е најакото, у многу интервјуа сум кажал, Марин Докузовски ми избрка на првиот тренинг во работнички, не редеа по 80 деца, колубеници. И јас последен, каде бе ти надвор? Викам, добро, ќе ме запамти. И на крај, и на крај со тебе. Да, на, и најако е порано нема поубаво кој ќе ни кажа извод од матични две слики. Леле, си го си завршил кариера. И се сеќам, Бог да опрости Цевка. Татко ми не се замарал никад со помош или пријатели. Телефоните, Сони Ериксон, Т28 или што беше. Цевка, што ви е вас Зоки Антич? Татко, Павол, што не кажавте? Зоки, што е бе? Цевка, што ми се јаваш? Абе, за деца, ги била? Осте ме набира, си јам работа, јас не си спушти. Процени си сам? Да, Цевка е еден од, Бог да го прости, еден од најдобрите. Нема, да не кажам и по-добар тренер од него нема за да избере млад талент и да му предвиди добра, да го усмери на еден начин. Значи он те лови. Да, он лови, криви се од мало и брат ми, што видов дека ќе се запишува, јас бев од школа до 10 беше излез, по мало, сончоглед и прајање бење. Таа шемата, да. И Млин Балкан е највише крив. Ова на колку години е запишување? 11, на 11 години. Но касно почнеш? Касно е да не ги видам. Тогаш или... Па бев ја нешто 166, ама из... Да, у одделение да. У одделение, да. Али порано имаше многу високи луѓе, човек. Сега, да, под дрви, под камен ги бараме. И се извишив ја во една година, некој 11 сантиметри, почна ти е болки во колената. Сите што... Кичма, да, да, да. Кичма, не, болки во колената. И... Како беше Саша Димитриев, знам, тогаш ми беше прелазното да идев на тренинзи, не, репрезентацијата тогаш беше многу јака, било која од кадетска, јуниорска, младинска, можеше три гарнитури да бираш.
Ама јас почнав да скокам, знаеш. Ова е 90-ти му, дага. 90-ти, да не ти изложам, 90-ти. Крај на 90-тите, знаеш, беше. 8-та, 7-та. Во Словенија имаше некој европско првенство. И ја не поминав ни предквалификација, ни квалификација. У тие две години си извишив малце. Почнав да скокам малце безобразен. И заслужен е Цефи. На Емил Рајкович помошникот. Организираше во една недела намерно 4 утакмици, работнички 2 против репрезентацијата. И ми вика, ајде играјте. Знаеш, и ја ги растурав по 30 коша, по 20 коша, со осмех. Дори се сеќавам, некој играч вика, зашо се смееш дека идеш на овако? Се забавувам, хубаво ми ја видам коша и знаеш, си се смеја. И, така ти ја уста. И така ме зема Цевка, место Илија Пенов. Ме зема во таа репрезентација, ја мислам дека сега, а тука е брат ми, Алек Јончевски, Предрагајич, Жучо, Форе Калпаков. Све активни. Тие постари од мене по година две. И ја мислам дека кој ќе дојдам, дека треба да играм. Дечко, седи на клупа и тапша, и пешкирите. Знаеш, пешкирите. И ја почнам нешто да глумам, Цевка ме подбра убаво и ми даде против Хрватска. Хрватска играше Крешимир Лончар. MVP на првенството, да мислам дека беше. Mm-hmm. И Цевка, ајде, да ме појаки со овие, еве да му давам шанса да игра. Јана Креши. Да ме гарбич минут си дава, така? Не гарбич, оно ти ми даде, губи, ми даде 19. Као губи ме сигурно. 19 минути ми даде против Крешимир Лончар, центариште, знаеш. Јас ипак џголјо со Гајтан Веѓа, не зезај. Левис. И ја давање на него 20 и нешто кошеви со едно промашување. Ле. А одбрана? И одбрана, не се сеќам одбрана сега, тогаш кушевите, ама сигурно сум се крљал, знаеш. И како се вика следна утакмица, иде Цевка, не ме става. Ја почнам да бойкотирам, или одма како иде таа. Али, пак таа хирархија сум ја прифатил, сум ми помогнала многу и во кариерата. Тоа нешто што се бориме денес, када младиве го свата дека мора да има хирархија, дека мора да има срце на терен, дека нема умор кога се работи за тим или помош, за свој играч да. Нема. Да. Тоа ги краси овие момци, ќе стигнеме на крај. Да, за злазното, јас првиот состанок со нив што го имав, скока малце, него морам да го кажам, што многу ми е важно тоа. Со децава наши што... Со златните момчиња до 18 години, ги гледам на тренинг на првиот и ги собрав. Викам, ви фали ли нешто, дечки? Ама знае, а не ми зборите како не сум ни председател, ништо, другар, најдобро сум ви тука. Ви фали нешто? Не. Викам, притисок за резултат нема никада ви правам, никад, никад. Пошто сте паметни, ова не значи дека сум јас песимист или нешто. Така е. Кој ќе го сватите за што ќе имате притисок, автоматски многу сте паметни, ќе го сватите. Ќе правам притисок за тимска хемија и заедно да сте. На терен, ван терен, зашто треба заедно да живеете, нема поубаво тоа. Да. И они тоа го имат. И никад нема ни една репрезентација од мене притисок за резултат. Еве јавно го кажувам, тоа не е песимизам, него да створиме. Еве дечки ве се калеат 4 години. Пак треба, мора да има тој процес. Вио 13 имате оваа селекција, да. Вишу федерација. И да, постепено све и гледаме да... Баш ги гледаш како растат. Како растат и да ги уфрлуваме во со што постари. Од оваа репрезентација сигурно неколку души ќе бидат два. Или на Божи, не на... Многу набрзо, може и во ноември. Па да, што сум најскоден? Јас секогаш сум за тоа, по младите, да. Као мене Чековски кој ќе те кокне, не е исто кој ќе те кокне, кој твое годиште, знаеш, порано. Па после се враќаш ти, ајде идам со овие, и полесно ми, ај пак да, со овој, да. И значи и тоа, и психички им значи. Абе, ама ти не... направи малце, мислам, нас не направи ептену. Мене, да ти кажам, највише ми направи кога посебно Борис Трајковски, поради тоа што седев на теренот, и он од десна страна ми се химна, увек се ја сежам, кога химна кој се пее, си ја наполнија салата сами. На втори, стварно, на втори во недела, сите на викенди во се враќат, во 9 и пол, крцато. 11 нешто заврши. Нешто е. Поубаво, нешто не може. И они пеат химната и се и викаат, ја пеам вако, не знам. Се срте нешко на детен за кој си сидеш твој син или нешто. Боље тоа нема. И уште ти им ги даде после овакво? А, ги даде пехарот. Пехарот, знаеш дека секојаш го дава делегатот од ФИБА или добре. Управен. И имаме одлична конекција, одлично. Исто директорот со председател, со генералниот секретар на ФИБА. Се јави, викам, поради тоа што е прв. Сакам јас да го дадам на нашите пехарот. Не реков мене ако освоим. Сакам да го дадам јас пехарот. И имам и паракат. Перо брате, вика Чехе, Камил Новак. Перо брате, only in your case we gonna let you because you, ти треба, ти значи.
Како да не значи, како дома да не. Прв кој златен медал и дечки ја го заслужија. Да, браво, браво, многу стабилни, браво, многу добри. Браво. Ај на крај ќе стигнеме. Да, стигнеме многу брзо. Абе брате, кај тазе. Ептен дека е тазе. Ептен е тазе. Да напоменеме дека снимаме неколку дена после историски настап на свежи под 18 годишна репрезентација, стварно. Браво, деца. Падна од Млин Балканс, одма стрнавме на 2024. Ништо, се враќаме на Млин Балканс. На Млин Балкан, кој ти изгубиш баскет, си одиш дома. Имаш еко, не знам, мислам ека сите... Девет тројки може има. Кој девет, бато, чекаат и тоа дајдеше, се сеќам тоа ше Емил Рајкович, Шеле, Пак Мангина, Шеле, не ано. Поздрав и до ано, како си ка Шеле, ке дојат постари, ти мора чекаш. Влагаш, кинеш, еднош, нели сега мора банана, шишето да е ново, имавме едно пластично шише, што е отворено без капаче, фрлено под клупата кој ќе заврши, пијат 200 души, 200. И најмал утре ден тоа кој е најмал, иди напуни го, он дали го пере или не, не, само ќе направивме ова, да. Дали имаше болен, не, дали имаше, не, никој ништо да. Колку имаше... ми е интересно што ни е познато на тоа. Тој шо оди? Ја ти сме две години разлика, ти си малце по-мама. Таа е таа кошаркарско време. Најубаво. Многу го знам. Прави, ја, много знам. Ми вика, ти ќе се напиеш на чешмата и донеси ги пилитвете. Не ми го пил мочко ни еден тука. Најаше на лошото. Кој ќе дојдеш, ти само там, ако е далеко чешмата, ќе им дадеш, они ти испијат, ајде пак. Да. А ти треба да играш, ќе чекаш. Тука ми беше она... Јаките баскети да научиш, посебно и зимно време. Фаулот кој ќе ти удрат, три прста ти паѓа. Да. На дош сме играле. И тоа многу фали. Или на Млин Балкан беше познато тројката од Оревот. Оревот како што беше десна од 45, мора да шутнеш измеѓу две гранки да отиде, иначе не. До тој степен имавме, знаеш. И класик има, овој си го знае кој шо? Да. Лепот. Да си го знае кој шо. И од тука кајде... Ти на 16 искачаш во Грција? Не во Грција. Прво отидов со помош на Любомир Николовски, NBA. Екшен. Што збориш? Да, стапи во контакт с Любомир Николовски, легенда. Најголема за тие работи. И он стапи во контакт дали со некој менеджер и со татко ми. И Джорджтаун мене ме бараше да учам во Джорджтаун, али морав да завршам средно школа. Аха, Джорджтаун, Джон Томсон. Не Джони, Джон уште беше жив. Джон Томсон, чекай, Джорджтаун е Петрик Јуинг? Да. Тој Джорджтаун? Во Вашингтон, ДС. Джордж Томсон на Айверсон му беше... На Айверсон, стариот со пешкирчето. Да, одем као смакна да фата. Јас дојдов, он не беше тренер, он беше као GM или не знам како се води тоа во коледж. Син му, Джони Томсон, беше тренер со мали брчиња. И јас доаѓам, мислам, средија да отидам тамо, да учам средно школу Archbishop Carroll High School во Вашингтон, DC. Джуниор, трета година. И да ми Джон Томсон го гледаш на оние, она старите столчиња. Буквално салата му, ќош му става, пешкирчето му седи. Клацкалки не? Она вака што се као... Да бе ти е. Вака седи, значи не седи на нормално на тоа. И она гласа кој шо му дава. Are you good? Ме, јас сум срафугаки. Are you good, Джон Томсон? Си го гледал. Вие треба да каже. Окей. Okay. Си гледа, брат, си цело, си држи. И од таму... Во супер си бев избран за... Таму беше Лига, Гонзага, Сен Джон, Сен Джозеф, Јаки, Тајсон Чендер, Еди Кари, Лига. Они беа. Депол беше, не знам, Еди Кари или како. Ја пак ја кажам, Джуголјо, тогаш прв па да изчупав веѓата, па не бев левис. Джабе, брат, ништо не помогна. не помогна. И таму ми избра за AU Tournament, Slam Dunk to the Beach, Delaware. Тоа е најпознато за... топ 100 средношколци. Да, ЕЈУ. Мене ме вика Тони Кукоч. И там се скаутите... Растурав, али како се вика... Поскочено Тони Кукоч, не знае, по атлетик. Многу по. Можам да се попавам, но Тони нема од други. И како се вика, од таму, пак ми ти фали домашна, тогаш и домашната да играм Мирза Куртович, да не ги набрајам, легенди се, да идеш по 2 сата пред надпревар. И... Ја гледам и се вратив четврта година пред идам, потпишав пак за работни. Како се враќам од Америка? Финале игра, работнички МЗТ. По кој знае кој пат? Да, а јас со Марин, тогаш нешто се скачкав на Европското во Охрид, нели имавме најако 99-та, 2000-та. Имавме, да. Тоа, со Сани Бечирович, Кириленко, да, сите. Да. Тука се спрчкавме и од тогаш не зборевме. Марин преводио во МЗТ.
Marin, pozdrav za Marin, dobri sme si se. Eba, se ja pozdravam. Premina vo MZT i ja Rabotnički, Sterul Jandonovski, Duci. Ne. I vika, da igraš finaleto. Ja, brat, se vratim od Amerika, skok, skočen, što se desi, ja zakucav samo po posledna, poslednata, ali up, nišu ne letaš i ja mislim, gotovo, peki, legenda. Gotovo. Izdagaš u grad, si te zdravo, ti je ti mafta na pozadju, da si ti maftaš, onak. Da. I od ova se dešava u istava reprezentacija što zborime so Cevka. Što u taa sam bil zadnja frula. Aha. Možda ne kaže, znaš, ono i da trče. Alek Jončevski, brat mi, site. I postar od mene. Ja se vrećam od Amerika, se, ja sam lider od broj 1 na ta reprezentacija. Posle 7 meseci. Tu. Glave na nif. Koliko godina imaš ti tuka? Tuka imam 17 godina. Ušte under 18 da, reprezentacija. Da, da, da. Kako djeca vas je, opa! Da, ideme da igrame vo Litohor. Taka mi počinje evropska ta sve pečalba. Sve potencijali. Ate rasturanje. Preubav zbor. Pečalbata počinje. Pečalbata, brat. I kako se vika, ideme vo Grcija, vo Litohor. Tamo Grcija. Grcija, Amerika je jutrne od koleđite najdobrite. Dobro. Den Gadzurih, ne znam koji sve. I ne znam Češka da li beše. Grcija, spanuli Zizi, Staputos, da li ga nabrajam, site, full. Ja se osvojim najdobar skorer i najdobar skokač. 28 koma nešto prosek na site i 14-16 skoka prosek. Za 7 mjeseca u Amerika to. Da, da, da. Posle to, psihički, ja mislim, ja pak ja kažem, fizički je mnogo važno, ama ovde, na utrinska me jednaš me praša. Smić samo. Da. Da li je najvažno si talent? Ja znam mnogo talenti što ne uspejale. Može nemale prava šansa gi vidat. Ne bile na pravo mesto koje bile na pikot. Така е. Ја реков, треба да имаш мозок, срце и тоа најважното, знаеш што е. Како ви да, да. Да, да, јо. Да, ово. Мораш да ги имаш и шакота потпишал за АЕК. АЕК тогаш, Джер Холден, Дикудис, Какиузи, Джим Билба, Комазец, да не ги набрајам, брат, легенди. И он дошол од плажа да го гледа Тапуто што го купил од Ниерист. И ме гледа мене, ме гледа мене и му се јавил на татко ми. Аз ја напробал кај Змаго Сагаден у Унион Олимпија. Срет, ја не потпишав. Еке, чи си скарав, ме ке се пензионирав на 18 години. Нема со тој, брат. Цел ден у сала, 10 сати, трчи горе-доле, да се спремиш ова. Па спремен сум, бе, шеф. У Словенија, предосадно ги ти биде каде там. Да, управо си. Да не го, влачен е таму, нема, Илиевски. Ама он е мирен чо. Доне, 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 за Словенија, он е за Словенија. Да, него му лежи. И шакота треба голем град. Го зимам. А татко ми тогаш сакаше у пакет да не дава. И тоа тука увек го зезам, може и ќе гледа, да. Аха. У пакет. Змаго не сакаше, сакаше мене, а не го сакаше брат ми. Шакота ќе го земам, само да го подпишам. Подпишав брат у Драхми, милионер. У Драхми, ги фатив Драхми, задни три месеци, брат, немаш поима. Ми се милионер кога се смалиат да подели ово, она, да. Ништо. Ништо. Отидовме таму, прва година освоивме титула. Со Форт, Бодирога, кој играш у Панатенајкос. Добро. Во, како се вика, во Олимпијакос, Алфонсо Форт уште беше жив. Што се вика? Добро, тие се стално добри. Да, да, и како, бе, Бодирога да видиш, шако тако ме стави. Чувај го ти, мали ове. Ти го испи паметов? За минута и 35, пет фаула. Му напре. Не му направо, не знам што да правам со рацете. Ей, Бодирога, ей, Бодирога. Ей, Бодирога, дај. Го допира. Така ги гледаме фалам. Фал. Ја сеја на синовите ги идат, им сеја Уал Харфорд, Богдан со Богдан се тепаат. Со овие, овие, овие. Не, стварно нормално. Да. Е, бате ги гледаш, и шако, кај шако, тоа си подпишав, 4 години во Грчка. Шо е Бодирога уживо? Нема разбирачка? Бате, супер, е. Не, нема. Мислам, играчки. Бате, мозокот ти го... Со мозок игра. 47 кораци изгледа. Ова кој ќе го направи. Ова. До тој степен ме порано ние в Слободни го лимитиравме. Не, па сона. Да, се. Да, да, да. Со тој шутот. Нели, ја го имам. Чекай, извини, значи ти имаш про договор одма... Не, одма про, после средно школо. Ова не... со грците ти е прв про договор. Прв. Ако го кажеме работнички, не работнички, ми е прв. Со Стероли. Преде одам во Америка. Ама ова е више сериозен. Да, човек гаш ти печало. Сериозен. Сериозен работнички ми се има 100.000. А мислиш која те продале? Која те продале? Да, 100.000 евра. У, машал. Убаво, кај... За 17 годишно дете. Не, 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 толку ја убаво знам колку е одбиено од мојот договор и кај...
амбасадата кај Орце Никулов, Америчката, тука беше примо предаја. И си дирна на тие работи со татко, мисля тие. И... Ама прв надвор продава. Прв, убаво, Евролига. Да, Евролига. 18 години си да. Човек. И најако е првиот кош ми е против Дино Раджа. Имам и слика стара. Стварно? Беше локаут тогаш во NBA. И Дино Раджа се врати, Дивацко се врати, мислам, Звезда, Раджа во Цибона. И играме против Цибона, Дино Раджа го боли, знаеш што, брат, такмицата. Чека се вратим. Ја го заградувам, нешто ме ставија на крај и топката се одвија, скокам ја, фаќам како и горе, закуцав. Лале, таа слика ја врте всегде, брат, всегде, покажи. Тоа што немаше Facebook, у ствари, немаше ништо, ама на, на Мирц, ово, или каде беше, Скайв. Асала Пласа. Ја и ти не знам друг дали памти Мирц. Како не, брат, на Мирц, на Мирц, на Мирц немаше боле, ке најдеш другарче некој што е таму, Асала Пласа, да, излези да, надвор, јас сум во девојка облечена од црвено, ово, да, оне да, го гледаш да, како да, жета да, и го зезу. Сакаш вода? Не, имам вода, брат. Клима ќе ви донираме тука сега. Сеаше малце. И Баварија ќе донесем. Да. Младен, отвори ја вратата. Клима е не, брат, само затвори. Да. И тие само гаси ги да не се слуша. А, па добре. Вајда, не ти смет. Да. И се слушаме ние? Не, не, добре, добре. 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 И после иде мојата желба најголема, брат, Звезда. Сега Звезда ќе ти кажам како сум станат. Не е тоа, еј, видов, станав. Прва утакмица пријателска. Звезда работнички 2000-та. Во работнички. Луковски, Радмановиќ, сите тука, пријателска. Добро. Во работнички играше Јосип Ловриќ, ако се сеќаваат, и Санин Калајца. Значи одамна. Ловриќ ми тек па 2000-та. Центарот огромен. И како се вика, играме и мене ме ставија на крај 5 минути, мене Алек Јончевски. И брат, као да ми, она, ко да немам канал, знаеш, она, тука гледам, тука не гледам. Тахикардија пука. Од возбуда? Возбуда? Од возбуда, брат, пуна салата, знаеш, детенце. Црвена Звезда. Па не беше до Звезда, пред домашните си, тука аха. Да не зезнеш, ово, она тоа ти е така притисок, некој позитивен, ајде. Зависи на кој како му влија, знаеш, зависи до карактерите. Ома ја мислев срцето ќе ми излезе, не гледав, знаеш, она пола има, слика пола нема. Ама да не паднеш, го гледаш у средина и му мрдаш, како мрда он, да не испаднеш. Тогаш немаше ова, кросовер, па да, да паднеш, среќа, брат. И од таму ми стана Звезда и Шакота ми се јави, тој уше факсови имаше. Немаше тие работи. У Метропол со брат ми се, се пишува на Евробаскет сајтот, тогаш на тој идевме сите. И уште има тие, да проверувате, да, да, да проверуваме. Пичко. И Евробаскет, Перо Антич подпишува Киндер Болонја. Заре Марковски таму беше нешо. А ја никогаш не заборам, кога некој ќе ми помогне путот 10 враќа. Кој ќе ми направи лошо, потом, потом ќе му врати тој горе. Да. Многу сме добри вака на подкаст. И Шакота вика, бе, ти подпишуваш. Ја му викам, шале, немам тој телефонот. Не знам, Нокија некоја, брат. Удриш, убиеш човек. Не, она бананата, циглите. Црната. А, леле. Викам, шале, не можам. Викам, ба ти ќе подпишуваш таму. Шале, дојдам од Звезда кај тебе. Дај ми имам 7 дена одмор, знаеш. На факс. Идам, ја откај знам тоа факсот. Централ делит. Знаеш, она таз менеджер да толку знаеме, брат. И Дейв игра там на напред назад. Добе, да, да, да. Да, брате. И овој ми праќа тоа, слуша, тинг, динг, динг, динг. Прати, фала пеки. Првата година од Звезда, одма се повредив на припремите. Чека, маце, не ли рече за Грција неколку години договор си подпишал, ама го прекинуваш? Не, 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 4 годишен се ми истрпија. Ја не би се истрпил. Значи ова е после 4 у Грција? После 4 ајк од Звезда. Ти е Звезда. Али, а вајк... Звезда ти е од дете у душа. Да, да, од пред 6 години, да кажеме, пред тоа, знаеш, и сакаш ги гледаш. Не може па... навијачите кои ти иде, не може, да, не може, брат. Тоа викам, ти имаш екстра мотив дека да подпишуваш... Не знам што да имам. Абе, влагаш и ово ти иде, бе. А како се вика за АЕК, мора да кажам дека ја не би се истрпил, брат. Ја би се избркал сам од себе. Зашто се? Па, например, тогаш имаш избори Джордж Буш со Джон Кер, ако вие победите, ќе македонци да нема да се викаат овака, јас сум Македонија, мајце. Македонија. И тој вика фотис, кај ти кажа, не сакаш да си тука. Се, знаеш ли како памтам ова? Те дава на вестите, памтам за ова. Ќе стигнеме до тоа Олимпијакос и целиот војник, намерно и сетовиран македонски војник, пише Македонијан Вориор.
за да правиме проблеми на плажи. Леле, и на ти го памтам ова, човек. Никад, мора да напоменам, во Грчка не сум имал еден единствен проблем за Македонија и за вако. Има само, ќе бипнеш, фак Панатинајкос. Тоа е, брат. Ништо друго, ништо. Те штитат. Во Солу, не? Во Солу, не се замарат, Ватина. Гамоти Македонец, значи да ти Македонецот и Папа Николао, што игра, Ушко ми беше цимер, и вика, кај колку сме глупи, зашо, па ти вика да ти, ова Македонецот, значи ти е овако. Никад, значи ти признава. Те признава, овие не признават, овие ваму ништо не знаат, овие вам те признават близкија. Си знаат, си знаат дека е наше. Значи у тој аспект мислиш сам себе не. Да, обе добро и се немаш од никаков млад, не причутувам. Јас го фатив фотика цикари за глава, знаеш, шакото беше втората година. Првата година, знаеш, и Дикудис MVP на првенство, освајаме титула од 2-0 против Олимпијакос губење, 3-2 ги тепаме. Историја не се десила. Во Грчка. А што инцидентов со глава? Втората година Дикудис се повредува и шакото ме става прва петорка. Аха. А ваму ти е Кутлај, Јака Лаковиќ, Батист, Диамантидис, Пападополос, Фоцис, Панатинајко, Желјко Обрадовиќ, тој тимот, Дрим тим. Ја играм прва петорка. И како се вика... Јака Лаковиќ, е, да, ќе заборам. Тоа се малце, знаеш, Дру, Николас, не ги направам. Знаеш, Диамантидис, тварно, какво играш. Лудило. Ја на тренинг, Фоцис Кацикарис беше малце... Маеш, грк, македонец, си ги чуваше грците. Аха. А ја не може да претрпам. Аха. Не, правда, не претрпувам, брат. Ми викаат, смири се, добро, ке се смирам. Не може, унутра има некој, што подпалува е, брат, че и пак врати. И фотиска цигар, му кам, call fucking foul. Мрш на клупа. Ја излагам, и он ми избори, јас само вака си гледам на страна. За не вратам, и он гаѓа со топка. И топката удира тука, и вака. Знаеш, ја не можам да му вратам вака, бар да го изнервирам. Да, се не види, ке си плат. И ја шутира топката овде и само ја како погледнав, онда I'm talking to you, ја не можам станам. Татко ми не ми направила, ти ќе ми направиш. Знаеш дека не чини. И гледачите треба да знаат дека не чини. Си носи тоа последици после. Да. И си иде тоа од у кариерата, и он е ваков, он е ваков. Па ќе стигнеме до таму, али кој ми помогна. Али млад, темпераментен. И они го бараат тоа. Јас многу поише, ја многу повеќе сакам темпераментни. А да. Безобразни, па да ги контролираме и све, тие си енергетични и све. А склоп на сите тие заедно, уф, лудил. Уште да се направи. И шакота ме суспендираше две утакмици, он влезе. I'm sorry, перо, замеси. И ја кажа, ей, си извини. А ти бе да си извини, си знаеш, оно после 5 секунди. Тешкото, промежу. I apologize, кош. До ден денеска, одлични пријатели. Он беше и во Америка, и сегде, во Билбао, одличен тренер. Ама тие се тие работи што егото, колку год да ти е големо, знаеш, мора да има контрола. Се знае тимот испред све. Не бе, убо кажа, треба да има таа жар, треба да го има тој темперамент, ама да можеш и да го исконтролираш. Тоа е рецепто. И пријателството да остане, знаеш, ние можеме да сме, ја, например, играв од Звезда, отидов во Бугарија. И тука ми е прелазната точка, мене, која јас, ја давав и од Звезда, ќе дам 30, ќе дам 7, ќе дам 5, ќе дам 16. Една сезона знаеш, ти беше од Звезда, само? Две. Еден куп Радивој Кораш имам само освоено. И Београд си носи последици зашо. Ти ги оправдали очекувањата дека ептен ги имаш у срце и сега играш таму. И плюс има види, пари, нема пари, има оние пари. Чудно нема е стало. Пари. Немаше пари тоа 2005-2007, 6 тогаш, плати. 6 плати тогаш. Ми остана. Дуже. Ама онака како го осетиш тоа искуство, кога ти се исплатеше? Одлично, одлично, поради тоа што знаеш во Србија ни се братска држава, поблиска мислам дека неаме. Сепак они се некои имаат его, имаат некој балкански карактер појак, да не кажам од нашиот, да си заштитат своето. Па појак. И како се вика, не гледаат македонците, знаеш, абе знаеш, те зезаат. Као помал брат. Као помал брат, што можам го миксам. Што сакам да. И ги зезање многу, многу од кој што е Педжо Самарџиски беше таму, нека не се љути, ја мислам дека он прифаќаше, ама никад не им направи авторитет на нив. Ја имам, може зезање, може се, ама има лимит. И они поштуваат тоа до смрт. И до ден денеска, и кога се врати в 2018, поштуваат до смрт тоа. Значи, мора да сумарум... поставиш сума сумару, мора да поставиш лимит. Тука сме за титула, имаме цел сите титули, имаме секоја утакмица на победа, треба заедно.
бонуси, тоа автоматски ќе си дое тоа. Не го размислуваш, го размислуваш ако го држиш договорот, ама ако ти изедеш на терен, ако даеш ти све од себе, забораш, после да викнат и овие. Значи, окей, те веш искуство да таа. Врв искуство, врв. Одлични пријатели. Подпишан двегодишен договор и изработен двегодишен. Изработен во фул, тогаш, јако звезда, ќе ти кажат гробари што те гледаат, што ве гледаат. Дробњак, тројката од аут. Таа е таа серија што изгубивме. Од аут ја зема топката, скокна до тој степен, тогаш, тоа време 2007-ма. Што не се судеше? Финали, што не ја судија, даде тројката и помина. Дури и самиот SOS канал Тегелтија, да го поздравам, и ако е гробар, кажа, ова из аут. Знаеш, кој ќе спомнат, кој ќе каже. Али ушло е. Да. Али помина. Да, и после имаше доста понуди, али јас сакав да играм негде и се јавува Лукойл. Тоа што Лукойл беше и бугарска лига, беше многу јака, ЦСКА Москва, ЦСКА Софија, Москва. Идеа доста играчи таму. Чековски беше таму, Ристе Стефанов, играв јас со Ристе, таа година, Дамјан после. Ма Дамјан е после. Али играше у Лепкуп, у Лепкуп игравме. Да. Да, и мислиш, нели мора да се јавиш со тренерот пред сезона. Да се ти се јавува, ако ти ќе потпишеш, он загори. И јас се сеќам тоа што имав Нокија, немаш за леп, ама имаш она скапана Нокија, ако ќе стиснеш од двете страни, излагаш. Е, јас знам. Но во мојата рака е кацка, да не знам, ама важно си манга, демек. С чатро. И се ја во мекам, добар дан, коуч. Ей, мали, немој да сереш, можеш да даш по 20 кошови и 10 скокови да узмемо се трофеја? Никој не ми настапил така, знаеш. Има и тренери ти дават улога, лево, десно. Ама вака директно, ја... Могу. Видимо се за 14 дана. Испушта телефон. Добро. За Лукойл е ова. За Лукойл, Желјко Лукај, Струја. Да, познат тренер, легенда. Ја дојдов, сезоната ја завршивме 44 утакмици или надпревари. 44 победи. Јас прв стрелец, прв скокач, MVP на куп. Све што поборот. MVP, да. MVP на првенство и во Улеп куп за 0,5 индекс поени MVP на Улеп куп. Да. Не бев. Бад растурив, али пак гледав еден надпревар, тога ми удри во глава со Рига. Тоа што и со Ристе Маце се спрчкав. Шутираш 22 шута шутна. Ве дав 26. Таа едина што највише шутира. А со Ристе у иста екипа? У иста екипа. Со Рики, е легенда. Рики е легенда. Кавадарчанец, братче, да почнат да избори. Да, бе, Лукойл, се фаќате заедно. Заедно играме, цела година. Цимери. Шутериште. И таа утакмица, ја гледам статистиката, 22 шута, 22 шута за NBA, ништо. Ама во Европа и си изгубил, ти имаш унутра, без разлика имаш слобода све да правиш. Да, да. Ама ги гледаш лицата на играчи да знаеш. И не ти е. После, пак заедно све, јас сум познат по тоа што ја држам и со облекувалната, и другарство надвор, ван. До ден денеска сме сите другари од сите држави кај што сум играл. Ти си онен необходниот за соблекувал, locker room guy. Види, неопходен, може треба да си во кибрид да се запали тоа малце. Секој сака да има дружба, ама секој така си бира комфорт зона. Ја ќе бидам со тебе, ти не ми викаш повеќе. Е, ви овие двајца се, е, овие па има некој, види ги црнци, тие американците не ни даваат, а ние против ни, што ќе добиеме така? Не, ништо. Ти си онен лепакот. Глугај. А ви малце ке си искараш, ја увек го јадам стапот на крај, знаеш. Ај, овој вика, овој вика. Ајс. Дежурен кривец. Дежур. И Лукойл подпишав двегодишен договор. И како изиграв таа, отидов, тогаш е Орландо Меджик Самар Лига. Се сеќам. Ме викна. Играше на Самар. Не играв. Сега ги чуваш. Ја читав тоа што македонски спорт, немаше уште овие интернети тогаш. Замисли си втор MVP на Улеп куп, си давал се, идеш таму и они ти викаат, кој ќе ја спуштам топката, ти раката, аа, ке викаш, еј! Двајт Хауард исто беше таму, овој полјак од Горта, Марцин. И ја викам, лале, ми стига понуди, Макаби, Барселона и Локомотив Ростов, ми праќа менеджерот. Русија. Милион и пол, три години Барса, милион и пол, три години Макаби. Русија 1,5 милиона за две години. Зимав 150, овде сядат се. Аааа, феки, не ти треба ова сега. Број 57 бев на Самар Лига, требаше да играм и сите викаат, 3 сат чекаме да игра, ја бе више на авион на Индијана. Кај другар.
Да си прославам, брат, за новия договор. Баааа! Ебе, само ли? Патрик им влага. Па така да е стварно, бе. Патрик им влага. Ей, мой Macedonian friend, we have to make you to practice. Иван Ганди беше. Погаден. Днес, како беше овој? Стен Ван Ганди? На Джеф Ван Ганди, брат му? Да, ба, да, на Джеф, да. Гаден тренер? Нарон Джереми. Шо беше главен тренер, помошник Петрик Юинг. Не бе на Хауарт финале со Лейкерс. Ама не е дека као гаден бил, као мислам. Бате, не гаден. Тоа гаден е за млади, знаеш. Може ја погрешно се изразив. Она директен и суров. Така да е јак, ама ја па баш ме замишлам. Еј, ние не бараме од вас звезди. Звездите играат во NBA. Вие пробај да се изборите за овакво. Знаеш, и се јегото и кај мене удара, кој си бе ти кај ми каже NBA, знаеш. Али пак споредуваш ти што ти е подобро, кај ќе се снајдеш. Викам, ајде, подпишан договорот, се симнав. Ја викам, имав операција, знаеш, на ногата имам титаниум во двете. Во петата ме татарзала и лева и десна. Викам, титаниумот ме боли, искривен ми е. Они го гледаат, тој е стварно малце искривен. Викам, тоа е тоа, бац. Поздрав. Да, поздрав и си отидо. У Русија отидо за тоа. Русија, Локомотив. Може, тоа ми е една од најтоббев и таму, како отидо в првата година, ја скрши втората нога. Оф. До крај, а до тогаш бев MVP на Лига. Да ти кажем у која, Джереми Парго, Динамо Москва, Лавринович, браќата, Јавтокас, Босчан Агбар и ред други. Джереми Парго. Да, бате, у Динамо. А каде ЦСКА, каде Химки, каде ние Локомотив. Јас, Фреди Хаус од Партизан ше играше, и Дежуан Колинс, други не ги знаеш. Не ги знаеш. Ја давав на тие по 20, по све, се повредив, и викам, русите не ги, немаш поема, сив град е Ростов. Да. Нему, абе, джабе ти се пари, джабе се. Излагаш, има река. Река една темно, брат, све, и мислам дека е познат по Шаховскиот убиец, брат, серискиот нај. Ја. Да, брат, по толку е, брат. И ти ја викам, не, јас може и среќа, унесреќа што се повредив, брат. И таа да. И се повредив и викам, сам ќе си ја платам операцијата у Белград, не, да пуштиш ти најдобриот играч, ќе ми кажат, а, иди, слободно. Операцијата 2.000 евра, брат. Они ти даат 1.500.000. Не ги сваќаш, знаеш, руси, знаеш. Ги обожавам. Ти у Белград дан за кудура, да. Веш. Да, и си се вратив у Скопје, многу испадна афер. Цел договор ми го исплатиа. Си седев у Скопје, месечно ти стигаат. Не, не. Ама се удри... Криза... Ама те чекаат да се вратиш. Да, да, имаш една година договор. Да. Појаката, 8. Да. И ми викаат... Ова е пред европско негде, така? Не европско ти е уште 2 години. Чекај. Ова е пред 2009 европско, доке што се... А, пред тоа? А ти за тоа збориш? Тоа ти е после Лукоел Ростов. Не знам тоа дали го играв заради ногата. Полска. Е, па Полска го играв. 2009 е Полска. Со Врбица Стефанов. Да. У групи нешто за малце не отидевме дали. Не отидовме... Со Русија нешто тесна Првата беше. Првата победа ни беше против Израел. Да. Прва историска победа. Шутира од овде кога сакаш, таа беше така? Да. Не. Шутира кога сакаш, ти ја мешаш... У 2011-та е? Словенија 13-та, мислам, кој вика, ајде ти шутира кога... А без Израелите до 100%. А, да. За лимонад, бе, за лимонад. Игорче. И Локомотив? И од Локомотив, втората година... Ми се јава Боби Митев и Сашо Филиповски. Боби Митев познат е по... Све е окей, сега ни е намален контактот, али поштовањето и нешто што е факт, не можам ја да го оспорам на Боби Митев, дека е еден од најдобрите стручњаци. Да. Тоа ние што имаме ван, тоа не ми дава мене ни за право, ни желба внатрешна да ја зборам против него. И викаат, бе, са Сашо Филиповски тоа што во Полска удири еден навивач со глава, па го суспендира. Му изда голуходникот. Респект од моја страна за тоа. Ако некој се ти загрозу. И сега да се јавиш кај председателот, ја викам, се чув со Ведишев, се уште е председател, да се земе, ој е многу добар тренер, да, ама ако може да намалиш договорот за 50%. Пази, јас кој взимав и пари овакво, јас сакам да го живеам животот. А ако мене го живее уште... Тие што треба се уште тука. 4-5 души. Имаше многу пијавици. Антораж. И голем. Сакав. Јас сакав да биде антораж. Ама како што треба. Како што го имаат. И све да се направи. Него тешко е кај нас. И ја викам, испаднавте вие фер, према мене ми исплативте прошлата година.
земете ги овие 20, ја ќе го смалам договорот за 400.000 евр. Ги зима Сашо Филипевски овако, ја го смалив на 400. Играме, јас сум втор стрелец, прв скокаш. Сашо нешо виде дека сум у конфликт со еден играч, словенец. Мора да се словенци упрашање, брат. Со другите никој не може да се... Те гонат ја. Да. И вика, абе, ти ми го рушиш авторитетот. Зашо ти го рушам авторитетот? Викам, ти си истегаш овде, а линијата е тука до тука. Тимот мора да се истега на цела. Овој другиот словенецов е тука. Тој не смета, ја смета. Ама викам, видам колко е сад. Отидов кај председател, викам, сакам да си одам, не треба да ми дадете ништо пари. Не сакам да сум. Така, какво? И изгубив од 800, 600. И 200 изгубив плюс. Да. И ја реков, не подпишувам нигде 2-3 недели. И тогаш се врати во Лукој. До крај на сезона да ја доиграм. И таму, и MVP и све. Со против Чековски тогаш игра. Стана играш у Левски. Не размислува, брат, не направи добар скаутинг. Станко има душа и срце, брат. Да. 10 луѓе. Тука мора го спомнам Ице, брату. Станко, Ице се, душа од луѓе. И од таму, после раскинувам со менеджери и сега барам менеджер. Знаеш, ова, кој степен... период се случува? Ова ти е година пред Европското. Култното? Да. Да, култното, ти пред. После тоа се продај Олимпијакос. И не и сам Петерсбург изиграв од имаш Инато. Имаш една Русија. Инато, да. И сега подпишувам еден грк менеджер ми сега, века имаш понуда за сам Петерсбург. Не се ни парите толку. Се смалиат, пошто нели, си конфликтен, си оваков, така, и тренерите зборат, си зборат, без разлика ти дали си квалитетен, тоа им го кажуваме на играчеве. Не покажува јавност. Ја ти кажувам од мој грешки. Да, бе, може поише ке земеш, поише ке напренеш, поише ке те поштуваат. И јас викам, добро, ќе подпишам ако го подпишеш брат ми у некој клуб. И брат ми тогаш подпиша у Кипар. У Кипар отиде таму, да, раца си, така, си отиде, подпиша ваму, Зви Шерф тренер, познат израелски. Тој на 2009-то шо е селекторот. Аха. И он се ја слушна, знаеш, тие работи болат, и затоа сум благодарен на Бог да опрости Дудама, ќе стигнеме, тоа е следна станица, после да. Олимпијакос. Посебна тема е да. И доаѓа ми прв да ти каже, тренерот вика, мораш да седнеш у Италија негде на припреми. Пошто ние ги игравме квалификациите за тоа, за... Не, 2010-та ги игравме. Ова е 2009-та. Со Велика Британија, да, Луо, да, ден, која лага се сикал. Бев на таа утакмица. Тоа е најголем рекорд за салата. Не можело поише никога. Тоа е до ден денес. И ги утепавме. Да. Сериозно. Не, за публика зборам. Публика баша. Тоа се шо полно. И ми вика, Зви Шерф, ме седно, вика, абе, дали си ти со мафија поврзан? Така, директ те прашува. Директ, прво прашање. Ема, отвори, ја не знам ово. Дај, докторот. Перо ни отвара Баварија Шишиња. Безплатна реклама. Ако сега цај пари да дадат, брат, кажа. Ама они више частат. Нека пуштено е, пуштено е. Нека пуштат кај вас. Фала, Баварија. Тоа е за тебе. Саш полан? Баш, не. Ова е полан. Ја пиво и не ни пијам. Водичка си. Не е пиво. Јас сум спортист. Така е. Ај, живели. Ај, живели. Фала за Баварија. И... И одма прво потенцирај, брат. Со мафија? Прво потенцирај на камера, дека да, нула. Да, знатечките. Е, така да е. И имам го вкус, брат. Да. Кажи. Джинджер лайм. Кажи. Ова сокче. Ова не е договорено, Марија. Не е договорено, озбил. Не е договорено. Ќе ви платиме фактура. Фактура ќе стигне. И знаеш, првото нешто што ти е, кој ќе почнеш така, знаеш дека он во главата си има нешто, некоја бубачка, што таа ќе си трае. И ке си тлај, ке може ќе му се зголеми или не. Пред време има мислење за тебе и да. Тоа осудено и све џаме. И играме, ја почнувам да газам. 24 овакво од се и доаѓа Локомотив. Мојот бивши клуб. Бивши клуб. 9-2 шут. 4 поена. Океј, го гледам фацата, се овако. Пак јас, 24, 16, 10, 11, 15, 20, Локомотив. Кај нив, 9-1 шут. Намерно или едноставно не, се погаѓа? Не, кај мене нема една пара, нема ништо, па не дај Боже... Не, мислам од инат него... Не дај Боже, лошо звучи да биде некој најмил, да опукам овако, рокни го и него, рокни ми мене, не можам после не, да живам, сам ќе се самоубијам после. Не ги разбирам ни тие луѓе што може тоа, како да, се живе да, после. Збориш да шитнеш утакмица? Да, утакмица, пријателство, да, близина, да. Како ќе живам после, како ќе те погледам после така, воќе. Така. Не знам, тоа не ни сакам да го знам точно. И овие почињаат, ти месиш утакмици, тука мене ми се сврза,
се пакувам јас, јас сакам да си одам. Јас сакам да си одам. И се јавува Химки. До крај на година играт Евролига. До крај на година и плюс една година. И ја викам се пакувам. Се овие не му дигат на менеджерот. Еден ден, втор ден, третиот ден ми пишува директорот порака. Имам уште многу такмици, заедно, до крај да изгураме. Бато ја искршив пола станку, искршив дома. Нај, лево, десно, викам, окей, тоа ми е потпишан договор од мене, наставувам да го извршам до крај. За моите суиграчи, има дело тренерите, што ги поштувам. Што се деша после, сам Петербург нема освоено трофеј 29 години. Играме куп, четврт финале со кој играме? Локомотив. Со Локомотив. Има тој горе, врате. За 19 минути 28 коши. То... И веќе немаме вади и се имавме Србин Котарац, тренер помошен. Ја не можам да го издржам, знам дека не беше окей. Ја се вртам. Who the fuck is now the traitor? Како ме вадат на, на измена и он си иде на, на крај на клупа. Ја не можам, ја сакам да имам на кај него. Кој? Види. Who the fuck is traitor? И ја она имаше после на кирилица. Тоа што иде. Попатно, не према него. Знаеш, одите гушко, не има матер, он мене, ја ни. Финале, пак MVP зијам јас финале. Петрик Беверли Освоја... играше, Петрик Беверли играше у, у Сан Петерсбург, играше... Што збориш ме? Да бе, Петрик Беверли, Хенди Домеркант, имаше супер екипа имавме. Значи, прва титула за Сан Петерсбург, Сан Петерсбург и MVP. Години. Да, да. И, и уште до ден денес нема. До ден денес нема. Не, имаат, освоја нешто. Сеја инвестира, они баш инвестираат. Као што треба да се инвестира. Ова се случува све пред 2011-та. Пред тие квалификации што беше лудилото у Македонија. И ова не, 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 сам Петерсбург заврши одма Европското почна. Почна после тие квалификации, квалификации беа прошлата година да. Беше. Така, да. Зашо беа да. Пред, се завршува играм. Тоа, неам договор. Bad boy, без разлика, пази, MVP, скорер, све овакво. Си гледаат, се плаши некој тренер. Мишко, доаѓаат менеджери, јас европското растурам. Скокови се... Баденхолзер ме гледал и тамо, ми кажа да. А ја и Бад, да се вратам... Крчка култната такмица. Али ја да се вратам со Бад, после првата година во АЕК има Big Man Camp во Тревизо. Секоја година се одржава. Big Man Camp, јако е. За високи. Да бе, да. И Дел Харис беше, Дон Нелсон, Дони Нелсон, од главни тренери. И не има на слика. Ја дома имам сликата. Потпишани од Делхарис, тоа беше за натпрва за закуцање, кој од подалеку, јас загазив волку слободно. И дома ми е сликата, јас гледам до овие, знаеш кој си ти? Баденхолзер, кој починил. Еј, као скаут. Еј, ја му е пратив, знаеш, на Бад. Баденхолзер ќе ви ја пратам дома, до, кај мајка ми е, кај татко ми, во станот. Пријах. И го гледам, знаеш, и има тоа конекција. И ја немам клуб. И европското го газам, менаджери, милион, да се видиме, да се видиме, сите са град од мечета да лапнат. Али ја без разлика, толку ми беше убава атмосферата, хемијата во тимот, заедно, реков, ќе зборам, кој ќе заврши после Шпанија. Знаеш дека саме подсети, ти беше на Европско без договор со ниједен клуб. Као го збориш, ова ми текнува да, тој детал. Немав, немав. А парта ли там? И имаше многу румор с каде ќе подпишеш и на крај... Руморците јакост... почна, брат, при крајот на Европското. Почеток го немаше и ниједен. Знам. Почеток, на подкаска маска си дојам, раче тука в Баварија ќе ја отварам. Ги тебаме Србија, тоа што сеѓам Словенија. Не, Србија ти е, Србија ти е во Любљан, во Словенија, како беше тоа? Во групи ги стебавме. Крајнска Србија. Гора. Збориме 2011-та се. Словенците ги тепавме, се сеќавам со Бранко да, да. Ковачевиќ, ја гледав заедно. Збориш за припремните утакмици. Збориш за тоа, не, не за самото европско. Не, припремните сите ги изгубивме, сеќавам или една тепавме. Не, во Словенија, Словенија, у Словенија на крај не украдува, ама збориме за пред 2011-та припремите. Мора да ти кажам како патувавме. Секоја чест, најголем поздрав до Илија Мерджановски и Дејан Лекич. Немаше финанси федерацијата. Не викам, финанси никогаш не се доволни кој ќе треба да даваш на играчи. Јас би да давам се, све што има, што сум видел NBA, без разлика квалитет или овако, дајде да нека да, има, от тоа, тоа е нашата работа. Ние патувавме на Германија и откажа Дирк Новицки и све овако, и откажа некој спаринг партнер. У Минхен и у Берлин требаше да се игра. Аха. И вие викавате, бе, дали сакате да дојдете вие да играте со нас? Со автобус? Ама, ама не, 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 не плати авион. Ама може со вас после, вие како ќе идете до Литванија?
Ма не, не е срам тоа. Да се шлепаме. Ма не е срам, тоа е и умешност. Да, бе, да ми сме му нисаш. Да го средиш, така, типа Германија, Дирк Новицки, сите. И вика, ние со вас да си идеме. Ние со Германија чартурувавме, брат, до Литванија. Дирк Новицки си седи ми ние. Кој си тога? Ова е ексклузив, е. Да, много јако. Ама ти кажем, пак таа хемија. Жалосно е, со... Што не го спомнувам, ове те и гледаш. Не разочарал многу луѓе. Председател на Олимпијски комитет, тогаш беше председател на Федерација. Што едини почна да си прави работи против своите. Mm-hmm. И затоа е сега таа дистанца. А зашо со задоволство го спомнуваме Илија Мерджановски, Дејан Лекеш, ние од економ до председател тогаш ги викавме сите у соба. Собичката, ова е апартман невиден. Немаш поима кокацка плюс. Ја и Тоше и замисли уше 16 души тука. Брат. Ти за Тоше беше у соба? Да, бе, бате, не сум спан. Ја затоа и ослабев, брат. Ја отидов со 121 кило, се вратив со 107. Тоше е цар, брат. Тоше е цар. Легнува да спи, вака, Тоше е цар. Си чита книга, знаеш. Секој. Цимер, че спијам. И ако ќе кажеш цимер, че спијам, тебе ти треба сигурно до 15 минути да заспиш, кога год да си уморен. Моментално. А тоа, вака му е кебето. Е, вака равно. Нема една бора. Годе. И ја вака се вратам, ама го гледам, сега му кажам, да, ова го. И харчи, јас тоаш доктор, немаше овие сушоти, доктор Дре, јас знам да, јас сега спијам вака. Нема шанси да заспијам. И ја му кажам, цимер, он не се буни. Бате, станува, добро, се сврти се на страна му, викам, да мек страна ќе помогнат, кај знам ја. И Тоше се врти, кебето, додека се врти, се уште е равно, до сабајле, брат, нема една боричка. Како е можно, не знам, брат, праше ти го Тошка, брат, валјде од порибарење, знае, да. И јас сабајлечки, например, околу 5 саа 6, Тоше ќе стане, 3 в 1, кафенци, кисик. Мути вака. Ја ми викам, сега да отспијам ја малце врече. Ама тоа красеше, брат. Надвор, внатре, до ден денес, като сусите. Ке се враќаме посебна тема за... Слободно, за да та репрезентација. За тој циклус или саш да завршиме хронологија. От јас стварно сакам. Тој циклус посебен. Посебно. Цело првенство би сакало. 2011? Да. Еве, почни од... Значи, преочи гледно беше на сите и што се тотални лајци дека има невероватна енергија таа екипа. Е, сеја, мислам дека Врба нешто беше тој период, па Сандро Бакардино, кој го донесе? Преку Врба, него беше, Врба. Врба го донесе. Го подпишам Мекелеп? Не. Мекелеп беше со различно, со како, други работи. Како, други го подпишам? И жалосно е, тоа ќе го кажам пред да наставиме, што многу мала држава сме, имаме многу малце успешни. Многу малце, колку год звучи лошо, ај хај левел да кажем, имаме успешни доста, се збориме сега за кошарка збориме. За кошарка. Секој со секој гледа да се искара од тие некој хај левел што се, да си гледа своје заради некој ега. Да биде мангата он? Да биде мангата овако. Ја мангата искористив, поради тоа што, пак ќе се вратиме на 2011, а ја во Фенербакче потпишав договор 2+1. Одбив NBA три пати поише пари, потпишав и може прв пат ќе кажам, ете благодарен заради Петар Нововски. Зашо? Ја имам две Евролиги, имам над 10 поени просек на Final Four. До тогаш. Петце има две Евролиги, нема една секунда на терен. За да го поминеш. И сите тука не споредува. Е, имаме двајца со две Евролиги, двајца. Јас отидов во Фенер, одбив пари од NBA. Си знае, Мишко има за тоа се докази и во договорот ми пишуеше последната година, ако не те сака, 250.000 евра ти дават да си одиш. Зато е плюс. Ја реков, избришите го, пишите ако освојам Евролигу првите две години, третата да ми е гарантирана. И Мишко Разнјатович вика, си ти нормално, брат. Знаеш, 250. Те часто 250, че губиш 250. Ја му викам, не. Сакам тоа, тоа ми е првата финале, втората освојав, третата гарантирана. И бонус 250.000. Молим лепо. И истум со 3. И со 30. И имам над 10 поени просек. Молим, и со правда. И го шишаше на том. Ама не, ја така го гледам тоа ко предизвик. Сакам да те поминам, да, сакам се, ја не гледам да ти наудам. Така е. Не гледам да политички со овој, со оној. Треба сме заедно, ова е мала држава, сме докажале кога сме заедно, кога работиме заедно. Ете, има успех. Просперираме, има успех. Навивачите, затоа се заблагодарив. Благодарност до премиера што ги што го виде тоа, ги викна дечките. Да, бе, беа например. Трни да, федерација да, на страна. Дечките, пофалите ги. Ја увек сум рекол и на новинари. Кога е лошо, искритикувај. Тоа ќе ми помогне да идам напред. Кога е овако, пофалите ги. Не, има многу
Не го сакам овој, не го сакам. За Македонија се работи. Нема ни религија, нема ништо, ни боја на кожа. Македонец е македонец. Или муабети, бе дивизија и не се палет. Од кај треба почнеме? Знаеш кои се проблематични идар? А тие да им влезеш, собата им смрди, име овакво, дека со честни исклучоци. Пак ја кажу. 17-ти со Европа не се прави. Викам, луѓе мора од негде да се почне. Тошата година сребро. Да. На до 20. Ова злато, прво злато историја на Македонија, критики милион за деца. И викам, може ви не знаете, не сте пратили. 2011-та за да имаме. Мораше Гечевски, памтам се, врати. Од 2002-а, браче, од која дивизија се пати? Со Шумакер игравме, брате, со Австралија, не знам со која Австрија, со која игравме Шумакер. Ние европско да стигнеме, 2009-та, оно што го игравме, да. Кај да беше, у Полска беше. Од 2002-а? Од 2002-а, 7 години. Е, па тоа е почеток на одговорот, да. Почеток на одговорот за енергијата. Од и покрај сите овие негативни влијанија, таа екипа имаше срце, имаше енергија. И се убаво кажа, енергијата е почната да се гради од 2002. Да. Сега ова е нивна генерација. Нивна. Не, од која сме во федерација, сакам младиве не да чекаме од тука до тука е нивното. Не, ако тука една е успешна, овие двајца, тројца, колку год да се, дај Боже да се 10, да ги пребациме што може по-долго да се заедно. Воа репрезентација. Вие, викам, десетни 10-15 години вие треба да водите кошарката. Ние ко сервис, колку и да сме тука овакво, сите врски, сите можни джокери што сум ги имал, се искористени во смер на федерацијата. Да. Сите викаат, зборевме, што си глуп, што седиш овакво, иди вамо, те викаат. Друго е дома, цела кариера сум бил надвор. Мерак ми е и пријателите. Спанулис не е глуп, шо не подпиша нигде. Да. Му нудеше Даруша факам, вика, брате, I want to be home. Fair. Другарчиња те гледаат, си мафнеш, после тоа идеме ваму, јас у NBA, си отидам, си излезам, си отидам дома, Skype, дем сад, ќе пуштам на Skype со овие, спорам, пишеш за печалбарите од Атланта. Она су другари, не си правиш нешто да ти помине време, знаеш. Да, и го разбирам. И сега сме у европско ниво. Енергијат, екипата, ај малце поише раскажи ги. Ќе ти раскажам што беше на кој сум најблагодарен. На сите тие хейтери. Пошто јас бев кој се соберевме, првиот натпревар го изгубивме. Митек. Со Црна Гора. Да, митек. Да, продолжете себе, Војдан, мислам две слободни да да изиграме продолжете. Без разлика го изгубивме. Дрва, камења, мал збор. Пијаници, ова, она, вакви, онакви, кода, кода имаме, она, ко Ким Кардашев, она, камери, они знаат шо сме, како. Реалити шоу. Ја обожавам да ги читам коментарите. Да. Тоа дека играв, обожавам, и кој ќе видам нешто интересно, никад не враќам. Не сум вратил, си пунам батерија. И ги читам, тоа ше, море, доста читаш, бе, да тоа, не го интересира, врач. Тоа ше легенда. Тоа ше царе. Цар. Сте која прича кој има, да. Браво. И ја ги читам. Втора утакмица тепаме. Како ми може да стане човек, тоа исто како црн бел да стане? Да бе. Или обица невин. После тоа, најдобар. После тоа, најдобри. Крците кои тепавме, мислам, тука беше преокрет. Абе, бате, тоа нека тераат политички. Спорт не треба да има. Ние на треба, сега мали ви игра со Бугарија. Се пцуја, ама тоа мора да го има. Да го има, до мене сеше председател Филип Виденов, со легендата. Со баскетот, ајде накри. Филип Виденов, легендата сеше, председател на Бугарска федерација. Не го знам. Филип Виденов, еден од најдобрите у Реал Мадрид играше сега. Седи и он почне збори. И он ми ка, седи бе, седи, јади Бугарија, седи ти. Он ми ка, судија, абе домашно судење. И у Бугарија така се суди. Има цело време, брат, цело време. Спортско, цело време зезање. Да, ова е на ниво на трешток. На трешток. Ова е друго. И мора да постои. Тоа е трешток. И позабавно. Тролање на... Тоа е гнасното. Да. Тоа е тоа што не се разбира. На терен е трешток. Ама бате, кој ќе се надоврзат на еден трешток уше 600 што едва и чекали или не знаеле што да допишат. Ама ти серат, сваќаш, тоа не е трешток. Не да серат. Ама убав момент, ти го читаш тоа и тебе ти е тоа храна. Да. А после напишав јас, на интервју кажав, не знам ми фалат овие што зборат, имагинација им снема. Добар си. Бате, си пуниш и пробуваш да ги буцаш, еј, за тебе што пиша, бе, джуджи едно. Ама чекай, го користеше после тоа и за, да, знаеш, меѓу усоблекувална тие муабети. Бате, усоблекувална, ние кој ќе стигнеме, брат, у автобус, кој ќе влеземе, завршена е причата. Може да сме 3 дена копале на нива,
Мртви умор, ја влагаме у собе, хвално завршено ти причата. Не ти треба ни некој говор, ни ништо. Да, да, све. И влагаме заедно. Што беше тајната состојка за да ја имате? Та... Бато, долги години сме заедно, ја се сеќавам едно со Босна, се смеевме додека игравме со Босна. Ти ти кажа многу интересна прича за тоа. Јас со Тоше ми даваат пас, Тоше улетува внатре. Јас без да видам. И си трнав назад. Знам кај ќе одиш, да. Каде овакво. Као ќе па ако не дадеш, мршу ти лепо вон, Тоше, море, доста ме караш да на. Си имавме све до одреден лимит, знаеш. До одреден лимит. Босанците ни беа многу драги, пошто ни влегува во соба. И ме намени на Тоше собата ни беше отворена со пешкир. 24/7. Можеше да дое некој, ти може да не бодне. Кој сака, знаеш. Кој сака да влезе? И една се затвори, која не нагло, лежиме, и то ше пак. Равно. Тоа да види наш колег. Равно. И лежи Саша Василевич и Кенан Байрамович, се сетјам, влега. Саша ми е пријател, поише, Кенан, така, така. Брате, знаете, ви идете у следеќу рунду, а ние ако ги тепаме, идеме со два поена. Ко први. Но ако демек сме им дозволеле, ајде да се, да, ми да прođемо. Ау, баце, тоа ше стана. Мама, чучи. Знаеш, газење, ги изгазевме. И после тоа... Телетовиќ играше тоа ги? Да, бе, баце, газење, газење. Немаше ни збор. Бе, не, не ги гледавме? Не ги гледавме. Да стигнеш ти Гасол, браќата и бака, ле, да не ги набрајам, те боли патка. Печо са марджиски, но македонски маркасол. Два. Иди, бе, баце, те рмбај се со мако. Кокни го. Леле, човек, ми текна, замисли се, ова е пред 13 години. Кој не ми се верува животов што го живееме, затоа што ова прашање го држам у себе 13 години и еве ми го конечно. Дали во некој момент од тие 2-3 недели период, вие веќе осекавте дека ќе има нешто многу јако на првенство? Не, ден за ден. Ден за ден беше, ден така? Ден за ден, леганина. Ја бев пола... Без притисок некако. Како ќе заврши тоа, си тераме ние нашата работа. Бев пола-пола на мнение дека, лелян, овие име... Living the moment. Скаутингот за Шпанија. Скаутингот беше на лаптоп таму. Да ми си на лаптоп, не можем го видам. Шајкана. Да, да, да. Гледам, кој го гледа, кој не го гледа. Абе, Гасол, дал, Волку, он, си ја завршува работа тренерски, да не испадне во така, све врв. Него не ни сакавме ние да до тој степен, еј, играме против овој, играме против оној. Шо ќе му правиш на Погасол, човече? Да ми бипни ме заболе, најшто кој играме. Не ни интересираше, влагаш го, гледаш Гасол, нели порано, е, оно, небе, они почна да зборат за нас, сеѓе. Ги да. Гледаме на првенството овако. Знаеш, ние јас едино се излакомив која видов на гра, кој игравме за трето место, Пехарот кој го видов. Не за трето, беше Пехарот и за пласмано полуфинале, за полуфинале. Леле, у главата, ова на плоштат, го носим нашо. Глеј, леле бат. Ти најлошото тоа европско првенство беше кога промаши близначето, му се на секој му се дешава. Да е жив и здрав. Да е жив, да, и здрав, да, цар, одлични, та, боли, да, луѓе, не постојат. Да, не постојат. Златни. И брат им Огне, мора без Оги, не бива овие. Огне, знаеш дека... Само... Одо, чутам, тој е мал. 4 години ја и он сме у клупа заедно. Да? Он ми е школски. Прозборе нешто? Помирни, деца, пола време да, него да. Видов у репрезентација си го помина од младински до сегде. Најверојатно и заедно си имате фатену некоја, кажам за некоја за работнички. Огне, на Копоник, како го буде. Ама Огнен ми е 4 години школски. Груша, поздрав, цена, брат, ми, друже Огнен. Да, да, да. И бато играме со Русија, промашува. Тек тога што сетивме. Ја осетив. Ја што ретко плачам. Плачам, ама ке идам овака, ке ставам пешкир. Е, она да липаш, ама ти доаѓа од унутра. Да, бе, ти... Кој год да си, од камен да си. Чекор, и овака, промашува, завршува. Ова кога го направи, и гледаш лево, тек тогаш сваќаш, и кај сум, шо сум, ние на теренот борба. Вап, вап. Па ме, и го гледам, и аз ставам пешкир, отидам дори на руската клупа, не може да не стигнем, так, легна, и седнав овако, и ставам пешкирот, и брат почиња. И Кириленко трга. Брате, ја ми го дига, знаеш, викам, не, не, не дига.
за честито секоја чест сите беа, ако ние ние на еден начин ние освоивме злато. Да. Така беше. Од публика, да, од цел свет, дека може underdogs. И затоа ја секогаш сум се пазил увек од underdogs. Ама и домакино на нивните Литванија фаворити. Имаше тоа јако ни викат. Ние си славевме, мора да се каже. Си славевме и тоа красеше. Некој ако го вика тоа пијаници, пијаници сме. Не, за што збориш таа? Ке победиме утакмица со управа со све. Дали ќе искачаме, дали во соба. По неколку пива, живели нормално, возрастни луѓе сме. Чекај, све во домен на дозволеното и имаме ние работа. Како сме издржали толку, како сме тоа. Успехот си кажува. И вика, седиме и се, русите има утредента утакмица, која ги победивме литванците. Тој вика, Перо, па жалост, ми завтра мач. Ја викам, добро, шо? А овие вика, нема да излагате, ова е кошаркашка нација, да не ви се деси нешто. Кај ни кажеш на нас, нема да излезете. Пак не е тоа, тоа е 9 саат нешто. Тош, идеме доле. Излагам и само имаш едно. Ту, господа. Антич, you're good, fuck you. Али, знаеш, you're good, fuck you. А на се јани, знаеш, ништо лошо. Од литванци, ве, пак респект, човек. Ама баш тоа ќе кажев, даде за тоа што се кошаркарска нација, но ќе го имаат респектот, свакаш. Многу, на двор во ова беше. Си ги тепал, си ги тепал, ама он знае, бе. Ле, јас се најжив, а не. Бате, немаш војме, гледаме, мајци правеа тоа. Имаше, не знам, дека сме згазили Литванија, пред Литванија се продава. Значи, литванците беа Dream Team сега, да не се зрезаме. Јасикевичиус, овој... Јавтокас. Јавтокас, Лавринович, браќава. Овој шут има одличен тим. Тој шо промаши, тој беше добар, ама лош изигра со нас. Шутеро, чути, брат. Леле, која фрли Владо, шути се врти угла. Моментот... Ба не, ме гледаш дека до тој степен Владо, јас се затрчувам. Стај го словно, да видиш како е дава. Гледаш, јас се затрчувам и Владо ми се затрчува, Владо, знаеш, со емоциите е скаран. Ама тогаш... Епа тоа ти кажем, јептен сум близок Владче ми ако брат, и се залетува, да ме да си удриме гради. Кој црни гради, кој црни гради, бе Владче... Ама го фати у раце ми со... И како ја вок... И он се учиња... Убацте го супа, ми текло... Владче, викам, Владче, не може ти скокуј се, треба пак да се... Ја види, прати ме на таа, дека Јасикевичиус, кога ја фрла од кош на кош. Се радуваат. Јас увек сум за тоа. Не дај Боже, да. Јас како он ја фрла, ме гледаш мене. Не дај Боже, не дај Боже. Да. Ја, тек кога падна во ово тогаш. Ладе, тоа. И сите викаат, дали ќе се повтори? Не гледате да се повтори, гледате да направиме ништо, да не им ставите мора ова, мора она, мора ова, притисок. Пушти ги да си направат хемија овакво, ако треба да биде, ќе биде. Ние сме тука сервис да им овозможиме. Најдобри припреми, опрема што може. Све во кругот на можностите. Не да се повтори, да се испишат, они своја приказува сега. А, идат постепено. Така е, бе. Така со шпанците се гледа дека левтер ни бе као... Баце, водевме Шпанија на полувреме. Еден играч коштал колку три македонски репрезентации. А Наваро што га погоди све? Па Наваро да не погодеше? Па тоа... Наваро се мрдна таа утакмица. 32 го. Бате, се сменија сите. Од една нога од овако. Ја дури на крај сега да го кокнам. Не ми е пријател, че е битен брат, ама... Пичка, ама... Да не беше он. Македонија са... Втор пут у живо така нема играно, човече. 30 и колку? 6? Колку да е он? Па не знам. Не, милион. Не, 30 и нешто знам дека даде. Ни пред тоа, ни после тоа, тој у живо така не изигра. Види ги сите шутеви се... Челлендж шат, брат. Не, не, су, да, тука. Шарлатански се... Стеф Кари од пола метара, брат. Сега. Така да, тоа ти викам. Он, Стеф Кари, пред Стеф Кари шутеви. И на полувреме ги водевме. Со се тоа, брат. Сите, устрани. Бате, ептен и погасо, честитање до сите. Македонија се ставима на мапа. Да. Ја пак ќе кажам, порано имало, нема да именувам репрезентативци, немало таква хемија како што ми имало ова. Имало играчи што се осетиле дека се егоисти, седат на друга маса вечера со другари. Не постои тоа. Тимски спор, неки играат шах, неки играат, не знам, некои тие работи. Мора заеднички све, мора да има зезанци. Па некој ако се пожели на заебанција. О, готово, пута 10. Да. Ја му викам, пречути, ама како? Па пречути, кој ќе пречутиш, ние ќе пречутиме, ќе бараме нешто ново. И не, тука нема, не е спорно тоа, дека таа енергија... Ама и се гледаше. И Мекелеп се склопи, бе, некако влезе у тим. Мекелеп дојде на мој роден ден баш у Скопје, 29 јули. Чекај, збориш за пред или после? За...
кога игравме, од кога почнавме квалификациите. Аха, ова е септември. И доаѓа. А мислиш доаѓа како доаѓа? Доаѓа во Македонија, а, да, така, да играме така, така. Квалификациве. И ја славам роден на водно во станот, и го гледаш боси седи внатре седи во станот. Мало бре. Кам хиру ја боте? Кам хиру ја боте? Ба, ба, ба. А он знае од Партизан. Не знае од Дуле во Јосевиќ, брат. И како се вика? Он Final Four доаѓа. Дојди, да, дојди вам вака. Фала што ме третирате како. Абе, гони су три лепе, бре, ајде, седи со нас, браче наше. Стане, како? Стане, Борче. Борче ќе те викам. А презив ме Калебовски. Ајде, бе, Боре, дајде, мамо. Бате, он од тука, он, знаеш, од кај беше, од Сан Франциско ли беше? Не, од Њорленс. Знаеш, Њорленс како е, со се овакво, и фамилиарно нешо. Не, така е, го гледаш повлечен, немал љубов, напатен. Немал. Да, нападен, да. И бате овде кога виде, он фамилија. Бате фамилија едва чека. Он тоа го кажува и затоа е тој документарецот што дел ние спонзориравме дел агенцијата. Да, бате, јас го гледам, јас многу пати сакам да им го пуштам. И на децава може досаден со мене синови мој. Ајде го погледам, не тато го гледам, ја ако треба ќе ги убрзам тие муабетите како ги збори како, па некој гледаш и солза дојка го збори. Бат. Викам, ај, изгаси го да не заплачеш пред деца, рече дека си п. Збориш за документарецов да. Леле што направивме? Да. Тој е по-новиот сега. Да, бе, тоа е на Владко, му мислам дека најсилната изјава, брат. Најгласната, не само легендарна. Нема друг. Само треба да само треба ги кажеш тие зборови. Преискрена е. Се знаеш што мислиш. Нема. Тој и па ја после леле, ја после чекам и викам. Кај да чекаме, не ми издржи телото, брат. Шоуто продолжува, јас. Цепаме. А нешто ми текнува пречекот кога го направивме тука. Мислиш ја го направив? Кога го направи Скопје пречекот и Боме Келеп некој го собра на страна и дава изјава, вика this makes no difference than winning the gold. Као, ние... Да, дочекав како злато. Ова искуство мен не ми прави разлика, ние сме шампиони да. Светски. Па треба чувството, знаеш, да играш, да се забавуваш и се... Како се вика, го гледаш дека ние имавме до толку зезанција, на ова имавме Мики, докторот. Ей, Мики Манилов. И му викаме, Мики, сака Мики да ужижат. Сака, добро, нема кој не згава, Мики е втен. И Мики му вика, а јас ја кој ти дам на площадот, знаеш? Јас му викаме, 3-4! Не излези, момче, нешто. И ние, и јас идам, нашиот диригент да го поканам Мики Манојлов. Виза да Мики. Се врти ја гледа публика. Значи имаме сезанци да дојде во автобус. А се осеќавте ли стварно така кога го видовте пречекот, кога го доживеавте тоа, дали се осетивте чуче ова е копрвација, нема разлика. Не, најубаво се осетивме. Сеќавам ти кажам што ни беше. Жалам што тогаш не кажавме да потпишат за предвремени избори. Зашто? Че усвоевме сите министри. Вие сте владата. Се. Боќе оставиме министр за одбрана. А вие сте владата. Да кажем, тогаш подписи собираме за нова. Сега одма. Села сите. 500.000. Нема да треба ни коалиција, ни ништо. Да. Евра коментари и кикс наследна година после тоа. Знаеш, тоа се зезавме ние. Знаеш кога беше? Кога ја победивме Литванија? Све е лудило таму. И како стигаш у хотел, знаеш, уклучуваш низ Скопје што се дешава. Да. Хаос беше. По све, верувај дека ниједна победа не ти прави, која ќе видиш народ, дека си устрекил све, само ние сме народ што брзо забораваме. Да. Не сите, за жал. Не сите, али многу, многу кратко ни трае успехот, неуспехот си трае, тоа трае, тоа ќе трае, доека нема некој успех. И чекај, сакам да ми кажеш дека вие играчите од таа страна одма вечерта си гледате што се случува. Да, прво нешто што ние публиката да, правиме. Пато за тоа вас игра. Ви значи за тоа се игра. За тоа се игра и цело време сум го кажал. Без публика, јас првите две години како председател корона. И јас сам кажав неколку пати. Мене оваа кошарка не ми се свиѓа. Мора, нели, правила, да, министерство. Зашо да играат? Ама мора да се игра. Идам на натпревар гледа. Не, бе, джабе ми е кога год да те не те сакам. На утакмица да си правам филм, чисто за те победам. О, а, има мислиш, пуно луѓе. Да, да, така, се да. Правам во глава. Да, и овој за мене, кој шо прават му ново. Да, бе. А, ти ши правиш. Пате, без да ме опцуе некој, без да овако. Не иде, бе, брат. Мене во NBA и во Атланта, идеме 14 поред губиме. Па, така, Желко, две
три дена тренираш, брат. И овие, let's go Hawks, let's go Hawks. Defense, тата. И влага Баденхолзер и ви кажа, hey guys, we did a lot of good stuff. Don't do the best stuff. И ја му кажа, чекай бе, опцуј ме еднаш, бе, опцуј нешто, кажи ни на сите. Гледайте ги добрите стари, немојте лошите. Кои добри 14 поредни стари, брат. Ле, плата на ден, у ден, у ово, она, све што сакаш. Бизнес. Менталитета таму. Да, ама затоа ние направивме. Да. Направивме екипа. Чеки ќе стигнеме до тоа. Да, да. Ај сега Дуда Ивковиќ, малци Олимпијакос. Ова уштари е следствено после Европското. Дуда не е после на Европското договора. Не, мислам добро, после Европското следен клуб Боже Мајковиќ, за малце Боже Мајковиќ ќе усереш. Боже со вискито. И доаѓа, Каприкиони ми понуди, ако ти кажам со тоа Европско, да играм во Тау Керамика пола година, да идам у Левски. Ја реков, те менјам за сите пари. После ова, брат. И Мишко доаѓа. Тука смената на менеджера. Да. И Мишко доаѓа. Ја викам, Мишко, ја не сакам да се договарам. Поише од 4 секунди, после джаве се. Виш, имам договор со Каприкиони. Јас сам адвокат. Имам понуд, имам 5 клубова. Првиот клуб, ако ти го кажем, кој го кажа? Партизан. Беше драстично одбија на маса. Вториот и он го кажа... Чекай маца, значи стварно, no matter what, ти ќе одбиеш, нема шанс. Партија, само ради звезда. Нема шанси. Нема шанси ни да играм. Панатанајкос. Види, ако сум играл во МЗТ, ако сум играл во МЗТ, знам дека тоа е Партизан звезда, МЗТ работнички, не знам, Вардар во футбол со Пелистер. За мене, јас тоа не, се автоматски ги ругам и Станко и Тоше, што секој си има свој... Тоа се е твоето се. Ја не можам, ја не можам да играм против тебе, да се борам за овие фанови и све, а овие им се крвни. Знаеш, ја после да испаднам, е сеа со вас, лицемер сум и према вас, а испаѓам лицемер и према нив. Немам никаков проблем тие фанови, без две навијачки групи. Не Тачно. Може, не може дерби без две најдобри екипи. Значи ти кога го виде Дюрант у Голден Стејт. Не, ема тоа. Не, ја не можам. А значи... секој чест, бизнис вај си гледа некој, ја не можам. Понуда од Партизан и ти вика шо одма у старт. Не, и нагло Мишко вика, та би влага Божа Малковиќ, ја имам сензори, кој сум келја, знаеш, се осеќа. Јас ќе да ти кажам, тебе, знаеш. Се ти кој год, шо года збора, ти мораш, и пак си мине. Да, да. Да слушаш. Слушачу. А, и оди, он и Мишко. Тао Керамика, никако. Кај Иванович Душко. Кај Душко има секоја година. Два исјела, лигаменти, нешто, она. Не, а Олимпијакос увек ми беше мерак да играм, кој играв 4 години во АЕК. Ама и Ортодокс Брадерс не ли со звезда се? Се се поврзувам, али од увек ми беше на Глифада се, на море. Даваат пари брдо. Ја као дојдов, таткото се разболе, и го стави на добриот другар да ги контролира парите. на децата, да не троши. Да, не ли имаше криза тој период нешто така? Криза, ама не криза. Ние... И две поред освајање. Две поред, тоа се стигнеме се. И Мишко вика Олимпијакос. А? Кај си? О, знаеш, кога си издел живрат. Дидеш у другиот хотел со Дуда да збориш. Душан Ивковиќ, брат. Кој год да си, кај се Господ каже... Бог. А Дуда има... Ах, супер. Е, мали, да ти кажам ја те. И влагам јас и Дуда, седи, каже на жената, вика, седи бе. Пеки! А ти шта желиш? Не, не, не. Ме знае он ме овако, ама ништо, ја го знам пред овако. Да. Због чега? Желим да се вратим во Евролигу и знаеш овој прљаве кофер што имам. Дуда, ако го поминеш сите куфери пред тоа што ти се натоложуваат овако кофе, онако кофе. Се бриш. Се бриш. И за... И желим да се вратим во Евролига, па шел од Евролига, тој е фулеп куп, ФИБА, сакам се вратам, кај ше елита. Ајде да говори ти, имам ја после. Се вративме и Дуда ми даде 5 дена. Ти ќеш да будеш на посебни режим, пошто си цело лето био со репрезентација. Па тој, знаеш дека на прес четворка е меѓу првите шот прес. И вика, ајде, и јас ја, ова, спуцуј се бре у ноге бре таму. Ој дојде брже таму. Че, нели сум на посебен режим, бе, кој црн посебен режим, брат, од прв ден. Жк. А као одмарај ти се. Да, нацки. Ама джавете од одмар. Кај Дуда, знаеш, а знај, он е мотиватор поише. Желјко е поише тактичар и мотиватор, ама Дуда е мотиваторище. Дали е вистина изјава дека кажал Дуда, Перо кад имао тело, не имао памети, кад имао памети, не имао тело. Не, вака. Е, мој Пеки, кад си имал тело, ниси имал мозак. А сад, кад имаш мозак, немаш тело.
Блиску си бил. Да. Добре, туда има най-позната псовка, брат. Най-позната. Ова е плюс 18, така? YouTube, да, да, YouTube, да. Кој ти каже, јебем ли ти маму побачену милион пута? Те збунува и те остава без морога. На американец му каже. И он каже, what he say? Ah, тешко. Да. Не, тешко, раќе не иде. Има се дуда многу јака прича, дојдам, че си дое златен сад, скрос. Господин. Златни наочари. И ја каже, Пекин, колко е сати? Дудице, имаш о. Не ради. Јаво. Не ради, нема ко да га поправи златни. И кај си седне од другата страна на записничка маса, а Олимпијако салата сеф писе фрешип, дупки има, комарци, вие не гледате тоа. Так, стварно? Да, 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 на пристаниште. Ау. Тука. И голуби си влегле два. Дуда е голубар, Дуда има боља куќа за голубите него било кој од нас, брат. Куќа кај што живееме. И вака си седи, Луи Вутон, овако, Олимпијакос, е. Play 5. Ни играме 5. Станува. Стоп! И на лажговци, како го викаше? Псевтис, лајерс, на три јазика, на англиски, грчки, овако. Што реко вие да играте? Пет. Мо не, ние тако. И, Дуда сите пет, му сврти на помошника. Вагели, што реко да играте? Пет. А нема крви у мозгу. Ај на линију сад да видите да се дојде. А нема везе, он кажа 4. Сени не, брат, си заборав. Ај. Ти мораш да трчаш, брат. Он нема мисли кар... да кажал 400. Да. Не. И има јако едно. А он ја спаси српската кошарка, ли ја резорекна 2009. Знае, тоа дека знае и момент, он ќе си го има тимот. Еднаш не казни, дека според него 16 разлика да победиш е малце. Ја. Сме се темпирале, он знал кога да не темпира со минутажа, за да одмориме вака и влага. И дека 30%. И ја сеја. А то 30, ава. Ме заболи, искрено ти кажем. Инака не можам да влијам на тоа, боле да си се измирам. И излага, и јас па нули спринт да си захсејва. Јас се загледав, се замислив нешто, брат, кога рикнава, се смеам. Се смеам и спанули. Се, нормалака, зашто се смееш? Укам, били 30% за мене, оке, баце, ама тебе те рокне да стана. Стварно. 300.000 зима, брат, че 30%. Не. 90.000 арки да зима. Ај, мојте, вика, мојте ги тие 12.000. Че оте се? Тебе дима, мате. Се спанили с прва да косвоевте, беше со знамето? Со знамето. Него му е бапуеше таму. Не, вака ги ти кажам, тоа е неразбрано, еш, дори и пак ти е тастатура. Така? Доаѓаат шпанци, ние бевме фиром. И да. Сега, за мене постои Македонија, македонски јазик, македонски грб, македонска химна. Крај прича. Така, тука сум роден. Нека се буна тие, на тие што одлучуваат. Тие што ќе договорат имиња и све, ние ништо не сме направили. Така, ние мораме така, да се представуваме по уставно име. Ја идам во Евролига, првата година, и ти викаат, прва петорка, нели мора се врти да правиш нешто. Еро, антиш number 6, фиром. Ја викам, ја не сакам да го кажам тоа. Шпанци, не се ни грци. Шпанци, Шпанска е во Шпанија, Евролига се, и они си праќаат медиум или не так. Знам, да средува. Креатива клапа. Да, и како се викам, вика фирам, ја викам, ја не сакам, ке не казнат нас, мораме да го имаме тоа, оно. Ја викам, сакам, ке ставам едно без фирам, едно овакво. И они го пуштат тоа. Пази, освоја. После не знам колку години некој Евролига. Перо Антич кажа фиром. Па на Евровизија фиром, на нив им седи фиром овако, али кој се фати некој и се клјука. Освајам Евролига, дури ми кажа, био си на напад, ја викам, и сите тие што и сите тие што сереа за фиром, нека умрат од мука. Перо им порача на сите македонци да умрат. Лале, човече. Пази, умри од мука, бе, човече, умри од мука. Тоа нема да умреш сега од мука, него ги ти е жал, брат. Така, не умреш, брат. Не гајте. Бате, за све се фаќаат. Еве го сеја, по 600-ти пат, Перо го смени името на федерација. Со документ. Дај, разчисти го, тоа знам како се деси. Петар Наумовски, 6-та точка, смена на име на федерација. Ти уште не си председател. Јас сум 8-та точка за... Прво е недоверба, па избор. Се гласа недоверба, па избор.
И како си е, шеста точка, валјда си знае, за смена на овако. Дигат, баб. Седма недоверба, јас доаѓам. Тоа е веќе во устав, во овакво. Да правам да се докажувам. На кого да се докажувам? За мене Македонија. ФИБА ти вика, мора. Јас ставав знаме. Погледнете ги дресовите. Првите години. 500 евра ти или не знам колку до такмица. Казна. Дори ќе те суспендираат. Да, да. Мора да биде името. Нека ми дадат од било која. Ја не сум ни една страна, ни друга. Спортот треба да е ван. Ми перо не го смени името. Не сум го сменил името. Па, знам, го сменил. Ама на некој не му одговара. Па после нашој вика, добро, документот кој се покажува, си има за све папири. Да. Ама ти го стај на дресот. Лае, бат, не сум го стај, ја на дресот. Шестата точка е го стај на дресот. Нај, постои само Македонија, дори се борим. Еве, на Европското требало Норд да пишува, пошо ни праќаат грци. Норд, па Македонија колку ке фати, пошо е големо. Ајде. И ја викам, добро, сега ќе зборам. Не може. Не, пошо јас ставам на точка Македонија. Ја не бегам, се знае, пак ќе кажам, нит лажни патриоти, нит ништо. Суме представил Македонија на All Star NBA било едно од 8 или 9 знамења нашето. Кај што таму секунда реклама, не знам колку или било што. Сегде сум ја представувал кој Македонија. И така ќе биде. Тоа што е политички, што не може да се смени од федерација и од наша страна, да бе, правно не можеш. Ама правно не можеш. Ти е, бе, брат. Знам. И сега да изиграваме нешто лево, десно ние, да го изедеме стапот. Да, само ќе се спендираат, деца на ќе се зајават. Не само играт... контра ќе направам на Софиба, условите што ги даваат Софиба. Иеме, да не беше ФИБА, ние не можеме да го организираме првенство. Знам и тоа. Прва, ти платјат рата ФИБА. Пред почетокот, ти платјат кој ќе заврши. Mm. Ние имавме ветување дека ќе добиеме средства, од февруар нема добиено никакви средства. Сме организирали едно од најперфектните европски првенства, секоја година зијаме по две, пофалено од сите од ФИБА, без никаква помош. Каснате ли од постопраќа? Не од ФИБА. ФИБА плати, ФИБА ми ги прати парите. А. Вториот дел, што имам одлична, што знаа дека како работи федерацијата и колку е цената од ФИБА од сите членки. Ги пратија две недели пред, не две недели, 10 дена пред да заврши. 10 дена. Почетокот ги пратија. Пред почетокот ова деца за да може да покриеме хотели и работи. Тоа. Федерацијата се бори. Јас имам претрпено три пуча до сега, брат. Дори едно време се прашав што толку брат за се фатиле за федерација, идите министерство финанси, кажи има нешто, борите се. Сите се фатиле. Имав два. Од едино може да кажам, одлична соработка со спортист како Наумче Мојцовски. Пошто еден од ретките кој не прави ништо без разлика каде го тужат или го клеветат, кај нас увек спортистите, ја дадов и изјава. Реков, од сите криминали вие удирате против спортисти, некој што направил за Македонија. Ако јас сум за тоа, ако било кој направил нешто, ама да се пропагира против него, против, дали е тоа политички, дали не, не се мешам. Али многу е лошо што ги црниме и мињата. Одлична соработка, помош, разбирање. Со предходникот Дарко Кајерски немавме разбирање. Сија работевме работата. Све најубаво му посакувам. Ја му реков, мојот успех пута два е твој. Као министер, као директор на агенција за млади спорт. Да. Ние мора да добиваме, не да се градат, ај сега ќе градиме сала, ај ќе градиме ова, ај ќе градиме она. Дечко клубови немаат и пак не се градиш. Клубовите, ама клубови немаат да платат. Еве ја ти кажам, дужници се сите во федерацијата. Котизација. Ама пречека, пресечи. Ако пресечам нема да има кошарка. Па балансираш да помогнеш, да имаш разбирање, имаш разбирање, а никој нема разбирање за федерација, пошто федерација функционира на ист начин. Па ајде од пријатели, ајде да спонзорирате вака, ајде да спонзорирате вака, ајде да спонзорирате вака и пак не чиниш. И пак истите тие многу е гадно за сега сменивме на федерација што клубовите зависат од општини, а општините не се политички. Ау, јас, да. Леле, а јас, стварно, која глупа комбинација е тоа. Да, и сега ако освоиш лево или десно, ако некој посака, јас се знам со тебе, со ова не гледат, дали губиме нешто со тоа, дали губиме контакти, дали губиме било кој развој. Не бе чисто да се стаи. Јас сите прашуваа, сега еден човек праша, пак ќе одговорам, ти како освои?
јас само отидов побарав општините, ни една да не се меша да ги остави клубовите сами да изберат, пошто клубовите се плашат. Што да гласам? Што да гласам? Пушите ги сами да гласаат. Сами да гласаат клубовите. Нит притисок од мене, нит еден печат не земав јас. Немам тоа полномоштво. Имам за кандидатура 10. Аха. Тие кандидатура може да дадеш на 100 луѓе. Кандидатура да ви даеме, не, дојдите си на собрание и гласете. Да. Да немаат притисок. А еве го, во моментот има притисоци некои. Тоа е исто новост. Пак пуч. Пак пуч. Завчера прво место, прошлата година второ. А репрезентација во нагорна линија во све, со сите проблеми што ги имаме. Сеа може за жалост, тоа им се прави. И на жалост пак пучеви. Сеа може за тоа им се прави, да се користат што се направил. Се прави, ама кај ки идеме? Нигде, така, никад пак нигде. Пак во исто време ќе се вртиме, круг. Ајде, овој ќе дојде, овој, после овој ќе си направи своја агенда и јас сум бил, ја не реков, не ме викајте никој председател. Си, ей, председател, немој, ме вредјаш. Па буквато само ми се сопаѓа. Ово не носи ништо мир. Да. Само проблеми, ја сакам предизвици проблеми. Имам одличен тим. Ѓорги Чековски е таму легенда. Марче Србиновски, Влаче, кошаркар, правник, финансиски одел го води. Све е поделено. Федерацијата беше во кај Бикот, на улица Македонија. Се плаќаше за 140 квадрати, сега плаќаме за 300 повеќе, за 340 квадрати, со паркинг места во сред центар. Зборам на убаво место кај Бунјаковец. Да, како што изгледа, не можеме да се внесе во федерација доаѓа директор или било кој од ФИБА. Кај да ги носам, ќе ги носев. По кафич, ќе ги носеш. Не може вам. Боже, какви банални работи. Да, банални. Стварно, бе. Еве го Европското првенство, ќе ви кажам дека нас не кошта као федерација се прави голема дупка. За нас и 20.000 и 30.000 евра е огромна дупка. Салите, нели, си за државно се представува државата, така? Ја мислам дека треба, која ќе игра Македонија, во Македонија, салите што се државни, да бидат ослободени од давање. Ова Ивица го објаснуваше Strongest. Да. И тоа прави момент за кошарка што е... Спориме за европско првенство. Ама он кога кажуваше за утепани сали со... Тоа е BJJ неразвиено, ова е кошарка. Ама со трева порасната и па иде, не знам, 1500 евра денти наплаќа за некој си BJJ турнира, замисли. Ама види, они мора да се прашам за сумите. Да, они мора да се имаат, они мора да се имаат ценовник, така и функционира, нека биде покриено тоа директно од владата. Еве, владата ги почасти секоја чест на премиерот. Аха. На негова иницијатива 3 милиони денари се избоксува за деца. Аха, браво. А мислиш како премија сега? Премија за тренерите, докторите и играчите. Да, ви цел стручен штат. Секоја чест. Ќе гледаме ние од федерација. Колку можеме? За нас 3 милиони, знаеш што се? Па 4 не кошта, околу 4, да не е. Влаче ги води финансиите. Салата, само Борис Трајковски. Е, па тоа е, бе, знам. Знаеш, и знаеш која е таа дупка? Среќа Кале ја стопанисува 4 години федерација, али од поправки не се престанува. Паркетот од овде, ово овде, па ФИБА побарала, ставивме во сите сали смарт камери што сами функционираат, ги водат над преварите да има лайв стримови сегде. Во сите сали за бар да тоа да не е корона која беше, потишаме договор, нема самата. Да, бе, да, само, да. Све пробуваш да донесеш, без заедно работење нема ништо. И да се трне политиката. И татини синови или било какви синови. Колку години си веќе председател? Пета година, четврти пуч. Без пучови, 4 годишни се мандатите. 4 годови, 100%, втор 100%. Знаеш кај нас пак смена на влада мора да има тука и од аеродром луѓе, како се вика Тимчо Муцунски, да му на аеродром треба да му изгради биста. Како што направи го врати МЗТ на прави нозе, го донесе и во АБА, еден заедно со федерација, подршка е на репрезентација на сите. Не е важно дали сум на власт или не сум. Добре дојдени се, македонци сме, да ги бодриме. Ако сум во можност да помогнам, да помогнам, а не да се одмогне. Тој човек и благодарение на премиерот, а и пред тоа, Наум Жемојсовски цело време помагаше федерацијата, не само наша. Одбојка имавме успех. Кој ќе се инвестира, има успеси. И секогаш е така. Арно си се нафател, па втор мандат да тераш, бе. На толку. Сега ми испратија и во NBA, и во Звезда ме испратија. Сега ме испратјаат. Само ја не знам. Па не знам, кога ќе си одиш таму. А, си одиш. Да напучиш федерацијата. Ми беше и предложено од една особа, пред некој ден.
да ти дадам да ја напуштиш до декември, до јануари федерацијата. Ја само го погледнав вака, му реков, ти изгледа, не ме знаеш кој човек, ама валјав си ме гледал на утакмици. Ја се борам до крај. Без разлика дали си јак или не си јак. Као отстапи му е само до јануари, а он да заврши нешто? Не да отстапам. Јас да си отидам до декември, јануари, да он да ми даде луфта. Да се повлече, да ме кстати. Да, рок ти дава до тога, што оди си. И имаме за све тоа и докази, се шо како, ама не е поентата да се стига до тоа. Јас така, можев да го зборам, не сакам да го умањам, да го смалам успехот на децата и оваа ефорија треба да трае. За два дена почнува ново европско првенство што сме го зеле до 16 години. Исто одлична генерација, Јованчев, одличен тренер, ја води. Место луѓе да бидат срекни, само се читаат тие некои погрешни новини, не знам. Нема овие убави муабети вака да седнеш, да се отвориш, да збориш, за све лепота е, знаеш. Ама не само за кликови. Еј ова, еј ова, еј ова, еј ова, ево, дебре. Бизнес модела за јадење гомна, серење, кејни, шута, штампа. Много, еден против друг, или кој стел силикони, или кој направил носот. Заболе, да не кажа. Абе, осте. Ништо, тоа ще се враќаме на Олимпијакос. Ајде. Не убавите теме. Завршува европско, тебе новиот менеджер, пет понуди, од кои едната Олимпијакос и тебе ти фаќа око. Шо ми фаќа око одма? Си ја памтиш. Кој еден и еден. Као овој 10 дени ме сватах, ти ганче 10 дени. Одаек годините си ја памтиш лигата, ти лежи, супер. Одлични пријатели, Олимпијакос. Тригодишен, две годишен. Од изненада освоивте. Една плюс една. Барджокас. Таков беше договорен. Да, Дуда една, Барджокас втора. И двете освојуваат. Двете освојуваме. Втората беше одинат. Првата... Еј, одинат. Да, одинат. Првата не очекуваше никој. Не очекуваше никој, зашто имав и најмал буџет. 18 тоа. Милиони. Сите беа по 40. Тука Теодосич си оди? Или он од после доаѓа? Теодосич беше во... Олимпијакос беше тука. Во Олимпијакос? Не, со мене не беше Теодосич. Не со тебе, пред тебе. Он беше во ЦСКА отиде. После отиде во ЦСКА. Кога нема пари Олимпијакос, да. Не му беше мал, ја отидов, викам пари. Нема. Дедото ќе секне куќи викан со лифтови со ова со она. Не ме бате, станче. Ама бате, Грчка ми е Грчка ко втор дом, пак ќе кажам, не сум видел ни еден дисреспект, поштовање и жалосно е што многу, не само јас, многу спортисти се почитувани и ценети ван Македонија. Знаеш колку е тоа да се осеќаш као странец во своја држава, кај што не си изгрешил ништо. А идеш таму, кажеш им, јадеш бубрези на Грци, на Срби, на ова, на она. И од зезање, подбуцнување, тоа што ќе забори, на смејаните ценат. Да. Повели ваму, каде си? Ебе, сега Приндезис, ќе му го дига адресот сега и на него. А, свечка. Парва покана да дојдеш да ваку не те заборави. Тебе ти се ова. Тука во кино не те викаат на премиера. Тоа има прашање. Ама вика мајце, не ми е ничко комплекс, знаеш, не за комплекс, не за задоволство. И мене ми е за тоа да те прашувам, зошто имам чувство дека големи македонски спортисти не се ценети у Македонија, а пута пет се ценети надвор. Тоа бате е прашање за кое мислам никој не може да најде одговор. Па Филип се збореше за истото. Ајде, зашо сака да си одат? Не е оваа величина на титули светски и европски свет. Без разлика титули, успешен македонски промотер на спорт. Доволно е толку. Е така, браво. Тоа е доволно. Ишо. Доволно браво. Е толку. Македонија, ценете таму. Цело време тука кој ќе доеме. Еве ти. Зошто имам така... Пуч, едвај чекам, и тоа непознато име. Пробува, ајде, јас сакам да идам против него. Јас сакам да идам против овој. Свет е окей, иди на фер и коректен начин. Спортисти сме ќе прифатиме на кварно, све е на кварно. Кварно е, и што зашо викаат многу луѓе си одат? Да си живи здрав. Ама ајде збориме, идат некои за овако. Ние јас сум дошол, ја не живеам од федерацијата. Среќа ми дал Господ. И сум потрошил, еве црна има брада, а за келјавица не можам да зборам. Црна брада, побели брада. Сите ми немаш поима колку пати. Фенербахче да дојдам. Да видам, ваму да идам. Деме Олимпијакос, зад Звезда. Сегде ме имаат прашано. Отворена не ми е вратата? Не ми е отворена е вратата. И NBA ми се отворени вратите. И пуно, дали си глупе? Иди си. Не, имам балкански инат, сакам праведината да излезе и сакам фер прејски, ја ке се борам. Ама, ке ти викнеме финансиска полиција, дај Боже, викнете.
Да се види цар Роби. Финансиска, ако сака, ако да те места, ќе те наместа. Ама нема, еве, еве, слободно викнете, ја се седам со вас. Ја ќе частам руче, гиги, овако. Ама не е тоа поентата. Зашо да стигнеме до тој муабет? Зашо... Сеја дојдов јасно овако, ја да се понашам. Не, не иде, не иде. Зборам за било која сфера. Така е, да. Малце сме, треба заедно, еве го успехот. Како сите, пак ја го вратам 2011-та. Роми, муслимани, опозиција, свежи. Позиција, турци, сите, вака. Да. Игра. Па так. Боља слика, амин. Да. Боља слика и така треба да е Македонија, а the не great, да не поделуваат. The great unifier. Хајбат. Може ништо друго така не функционира. Имам таги Пандев чечас. Мислам да се прошетан улица, нема да се слика некој со него. На Пандев ја би му да си има академија. Уште една ја ќе му отворам. Ама си има, ама у Милано не може да прошета човекот. Бате, у Турција да сигурно идем. Сигурно ти у Турска, у Белград. Влезите у ресторанот, влезите овде, сакам ческа ми да седнам. Тука ќе излезем у ресторан. Зашто? А, и тоа. Перо, треба киселата вода да ја ставам испред чашата. Една особа ми кажа. А, ајде. Ме учиш. Не, он ја правил така и јас му треба така, мојата седла вака. Боже, Господи. Па извини, Зоки, не си ме воспитал како што треба. Некој да ми каже, бар да ми покри го тоа, бе, ајде да се понаш, и тогаш нема. Но не. Абе, срамота е со кои банални работи, а што се носи во државата? Значи немаме одговор на прашање. Немам ја одговор. Нема. Олимпијакос. Да, идеме дајде. Олимпијакос, две години европски. Да. Една по друга. Што беше таму заслужно за така исто? Истото што 2011. Енергија. Али споено, до... споено грци, американци, литванци, срби, се уедно. Друштво дома. Ајде ваму Ушко, Папа Никола, уште игра, капитене. Ајде ваму кај мене, си седиме. Ајдеме на палачинки, ајде излагаме на бузуки. На утакмица, знаеш дека не дај Боже некој ти дое. От позади со две раце ушите вака ќе го имаш браќа без да мислиш, а тука имаш браќа. А тука во Македонија требаш цело време. Или па и некој ќе чуеш прича па нема положона. Да бе дали он. Не, нема погода. Како се прави тоа братство уште од прв ден идеш, сега ти нов таму човек, тренер, некој менаџер ти потпишал, ти средил. Ти се појавуваш у клуб и братство од прв ден. Бате, вртиш на забава, дека тоа е прво еден вид забава. Треба да ни е забава кој се видиме. Ама и, како да има една клучна фигура што е искрата за тоа, како знаеш, кој ти да кој ти влагаш таму и ти се ажурките. Лошо е ја да го зборам тоа, знаеш. Тоа ќе ти кажам, пак бегаме од Олимпијакос, Желјко Обрадович кој потпишав во Фенер, хотел Метропол. Има и сведоци, тоаш беше Омер Онан, Хусин Бешок, уште еден турчин и во хотел Метропол во еден сат треба со Желјко да се видиме. Подоаѓа два. Доаѓа три. А моите другари седат таму и доаѓа Желјко, ваѓа си излегол човекот, што е најнормално, секој има право и да се излези да прослави треба. Секој како што знае и како што сака, без да си шкоди на следниот ден обврски и све тоа што има. И здраве. И доаѓа Желјко. Пеки, што радиш? Го гледаш дека нешто на напет. Му кажам, ево, кој знаеш? Еј, ја за твој квалитет нечо причам. Можеш да чуваш со сочионицу да немам кланове? Тоа се цитирање, може да му се јавим на Желјко да ги потврди. Ја реков, могу. Идем ја на Златибор, мислам, има стан. Мајка му, идем на Златибор, ово ме зову, овако, средите ви тоа документ. Тоа ни беше преговорот. Стана, 20 другари шо беа. Што е, не се договоривте? Што ми се дека тоа стварно беше у блиц. Не, толку договорот. И тоа ово ја го кажувам успорено. Он знаеш како? Уште побле. Да, да, кој што стана. Крај. Ај, овој удри вика. Знаеш. Е толку ми беше договорот за 3 годишен договор у Фенер. Тоа беа преговори. Многу добар клучен момент. Меѓу редови што се вика, осте кошаркарски обврски, да. Оста и кошаркарски перформанс ово оно. Доаѓа ти вика, слушај, улогата е усоблекувална, односно у тимот, да нема кланови. И тоа тебе ти го дава на одговорност. Дошо Дуда му беше кум на Желјко. Леле, какви величини две. И како се вика, Дуд, тренери кој ја и ти сега треба да збориме за некој, што мислиш за овој? Што мислиш за овој? Прво прашуваат како е усоблекувална. Значи, немаш, Дуда му направил мобет за тебе. Они си прават, тренери цело време си прават. Така да, си да, гледа, јасно. Знаеш, да. И овој те ми чува овако, Желјко побара тоа, кој Лукајшо рекол, можеш ли ти ова?
ја многу сакам тој систем, да знам што правам. Ја на терен ќе изгинам. Мене тоа ми тек на ти си ролплеер, ама ролплеер што никој може не знае да дека... Еј, играм одбрана, газам, тоа не више фантом, можам. Фантом ролплеер. Фантом, и буткање, им викаш логика некоја, кајде топката, кој заради едно цел. Титулата, нема ништо поубаво. Да. И има уште едно. За може да излезеш после вечерта, пошто тренер нема ти вика како победиш. Полабаво е на победа. Полабаво се. Знаеш, тие се лепота моменти. И овие деца го имаат тоа. И после утакмица им реков, пак им реков. И сега малце тоа ја излегов. Пак ме фати емоција, зашо, знаеш, ме подсетја на убави моменти. Ја ги немам тие моменти више. Ги преживувам преко нив. Да. Ги доживувам. Ја кака, бе, јас сум прегорцун со вас, им викам. Која тоа беше која се пласира во финале. Еј, вие сте направили све, само публиката, викам, што сте ја донале тука, сваќате како ја пејате химната и играјте за вас утре, викам. Што год да направите, играјте за вас, вие сте златни деца, ви треба злато. И гледаш кога тргаш притисокот. Баце, бе, каков притисок, цел притисок, јас цело време сум го кажал на сите тренери, ако новинари некој било што збори, зашо играш со овој, пребаци, нема везе, он си игра своја тактика. Пребаци, на претседател откаже. Е, тогаш употреби, нека ме румбат мене. Не е прв пат цела кариера. Така ме да. Баба, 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 баба. Овде, у Бугарија, јас најдобар странец у историја, прогласен, давам 30 и нешто кошеви, ови викаат за Чавдар Костов, шо играш у работнички. Многу добар играч, а чужденецов дојде да си земе парите и ќе си оди он на крај на година. Пак ме руга да ви. Па јас затоа им викам, заштитите ги овие наши, малце се. Па они кои ќе видат деца, некој дека се заштитени, еј, види, убаво е ова, убаво е ова, осетјај. И они утре ќе заштитат. Идам дали, да. И тоа е тоа. Али ова е супер. Че ова е некоја многу длабока особина. Длабока, брат, тема е ова. Брат. Ама не, не, како особина твоја оди подлабоко и од кошарка. Оти истата сега работа, истиот тој реал ролплей, сакаш и со децава да го направиш, сакаш и со самата федерација. Со клубовите, сегде сакаш да нема прашу, планови. Знаме си, председател, што викаат председател, ја викам, прва лига треба се одлучи нешто. Сите клубови, дојте. Ама ти треба да одлучиш. Мене ми е многу лесно да одлучам. Кога ќе се собереме заедно, федерацијата не е моја. Не, не, татко ми не е никој. На Македонија. И на кој се валја на власт, како е тоа иде. Ама на кошарката. Викам, на кошарката. Кој гласа? Кој гласа за? Мнозинство ако има, се согласувате ли не ја да го повлечам? Вие, дали се согласувате? Имаше за играчите. Ова е многу интересно. Бара играчите да има помалце странци. Аха. Увек ќе застанам на сите страни, ама да се најде златна средина за сите. Гласачки тела се клубовите. Пак ќе кажам, ако нема заедништо, ме заборе кој ќе гласа или овако не. Джабе све, ништо ќе идемо пропас. Ја викам, дојдете, два македонски играчи имаше. Миле беше, Миле Бомба, председател. Поздрав до Миле, не се љути камионџо, што те бизнисмен. И викам, и по еден председател од клубовите, или представник, голем, важен, некој што може да одлучи. И вака, седнувате, тука сте сите, да. Миле, да не си отвори устата, што Миле знае да збори, брат. Убав, убав, не викам, дечкото има вокабулар. Играчи, суправи. Пробајте да се договорите. Ти треба да одлучиш. Абе, вие договорите, сега ќе го подпишам со лева рака. Деснак сум. Си се договорија, колку години тоа, тоа, ако? Лесно ли е? Ајде. Така е водам, тимски, овако, на некој, ама тоа некој ќе дадеш, многу слобода, нека ти се враќа лошо. Е, да. А тоа највише ме боли и се враќа највише од тие што највише си помогна. Тоа е па оно друго на прашање, што не го одговоривме, што е тоа тука што се дешава. Ама битно е, бе, и во тие функции... Ама ја не очекувам да ми вратат. Знам. Сакам да очекувам, да си настават по патот да сватат дека заедно не може да влезе никој меѓу нас. Така е. Никој отров од овие. Еј, ке ти дадам волку, дојди со мене. Ја, ама гаш како е ова истата ствар што Желјко дошол да ти ја каже, истата улога ја играш, сакаш. И затоа до ден денеска Желјко... Здраво, тука сум за тебе. Тоа сакав да кажам, тој скил, таа вештина, истата е од Желјко 2013-та кога да. Било ова, да нема кланови у екипа. Тоа и ова сега што го збориш за федерација е истата ствар, некој порив у тебе,
За заедништво. За заедништво. Па нема ништо, па кој може да не турне? Па ја не можам против 100 луѓе да се борам. Така. Ја ќе се борам против неколку од почеток. И прво кој ќе паднам во болница, кој се разболам, ќе кажам како се вие што ги удрив? Нема никаде никам како ја го изедам. Да. Ја сакам да се борим, ама Македонија ни тоне само до вакви работи. Сами од работи себе. што дозволуваме да сме лесно подкупливи или лесно убедени од погрешни луѓе кои си гледаат само свој личен интерес. Да, личен интерес. За краткорочен интерес на другиот. Бати, тој краткорочен е уште пократок за тие. За тие него може да. Он дали што ќе направи нека прават. За тоа е збор. Кај ќе идеш, кај ќе живееш со тоа? Ја после не можам да се појавам, ако тебе ти земам 500 денари, ја не можам да идам да си купам сендвич дока не ти ги вратам 500 денари. Еднаш пробав кола земав на лизинг да видам како од љубопитност. Плаќам, учество и треба платам уште 24.000. Викам, може ли да ви платам на дента унапред 12 месеци? За да не ги мислам. Па што го земаш лизинг? Абе, глупа не, они ти ви казвам. Знаеш што ми вика? Не може. И сега јас, да, пак, не сум глуп, не сум ни овако, али... Ја вака кажам, чекай бе, јас пробам да ви дам пари, вие не сакате да ги земете. Па тоа е поентата. Да закази се да ти гава, ау, бато, вози, бега. Вози, викам, кога може после една година да се исплати, знаеш како ја чекав? Као били лево. Као бинго, да исплатам, зашто не можам јас да си функционирам, оглава ми е дужам таму, дужам таму. Спомна втората година Олимпијако за инат. За инат, зашто ЦСКА е тепав мене ли со заден шут? Предходната? Предходната. И? ЦСКА Крстич, Мрстич, Теодосич, Данена, Dream Team. Швед, Мед, Шишка Ускас. Леле, каква селекција. Лудило. Киленко го нема вратено? Го нема, си отиде, он ама брат направија 50 милиони овакво. Буџет. И играме, и они по новини. Прошлата година на среќа, они се вакви, они се лигави, они се ова. Баци у шубликовно, ајде. И јас таа утакмица, брат. Пепел ги набив, не знам, 16 коша дав, откај знам колку. Али со Теодосич, пробува Теодосич, што ми е другара, многу близо. На пик овака му удара, има видео. Бате, удри јако, ама неш внутра, неш, е тој човекот што прави проблеми, брат, нека ти помага, брат. Вака стана го буткам, а Теодосич гудри ле пред тоа. Му досудија намерно. Ја идам да фатам е влага, адмисла, кај се оце тепам, вакам, вака правам на видеото. Викам, шта мене, брате, ударате? Јебате мене ли? Вака му брана, го има видеото на YouTube, брат. И после брат финалето беше најако. Чекај, па со ЦСКА се паѓате? Не, ЦСКА полуфинале, Реал финале. Final Four. И Барџокас, прво Барџокас е тренерот, Барџокас е малце беше против. Сега се смирив тек прошлата година кога му се повлече дресот на Спанулис, ја отидов. Ја отидов, му реков, ја ти се извинувам за све. Не можев. Ми тежи. Редко седеш кај мене. А шувевте срчкање? Бате, цела година му е вадев. Ама он имаше проблем. Еј, ќе оставам овој да игра, нека игра. Приндези сме доја, вика, бев кај Барџокас, му побарав да играм јас прва петорка и јас да завршувам. И он што ти рече? Па, дека ќе ме стаи. Добро бе, брат, ја не се љутам, ја ќе ги играм твоите минути. Ти ме ова, ќе се прелагодам јас. Со иста цел сме. И уопште не му гледам, многу го ценам тоа што. Ми го кажа. Ја ги ценам тие ретки луѓе се. Ке кажам во мојата прва предизборна кампања, ќе го спомнеме, го знаете сигурно, Љупчо Бадел. Човек од Бадел женскиот клуб помогнал во кошарката женска е многу години, секоја чест, шампион, секоја чест. Како год звучи ова, ова е многу позитивно. Седнав со него, знаеш, се кандидирам за председател, нормален разговор, спортски, и он директно. Само да знаеш, ако против кандидат ти е овој, ја ќе гласам против тебе. Бате, ми се напуни срцето, пута милион, ја му пружив рака, нека кажем, пружиш рака, му реков, без разлика на све, 24-7 ме имаш за брат, пријател. Иако е постар човекот. Го ценам тоа. Тоа е редкост, брат. Принцип. И у било кое. Принцип и карактер, и директен, и искрен, знаеш дека тој човек... Никада. Никада. Абе, кој шо ќе каже, ќе биде. Face. Дисциплина. Коста. И како идеш у NBA? Ти не си на драфт, така? Не е драфт. Тоа е последен пјакос? Два пати ми понудија да идам у NBA, два пати одбив. Кога тоа? Имаше од АЕК време. Од АЕК време. Со Орландо? Не, со Орландо е втора. Со АЕК време нешто и овој ми го повлече името Каприкиони. После Big Man Camp от АЕК која бев втората година, ми го повлече од драфт. Вика, ај ке почекаш. Во така знаеш, треба да биде. Мене ми таму што кажа драфт дека ме ставал, уф, бац се, видиме.
И како се вика трета, и сега со Мишко беше договорено Барселона. Да идам. После Олимпиакос? Да, не бе после Олимпиакос. Да, да, после Олимпиакос. Задњата, а летото се спремам при крај. И су дома, јас со Мишко имаме после 10 сат, не се барам. Ага. 10, ако не било, ќе се јавиш утре. У 10:45 Мишко. Ши им звони? А треба за утре ден или за два дена идем за Барса, да, све. А како готово да ми? Да. Реци. Има неки проблем? Не, пеки, не, не, не. Шта мислиш о NBA? Ово исто како ова со социјалитите, со бад, брат. Ја викам, шта NBA, бре? Па, NBA, да видиш како е, шта, да, да одеш. Мишко, Мишко, нечу да ме закуцавају на 31 годину, брат. Толку си? 31 тогаш? Та, 31. Упа, добро. Руки, бе? Руки Олстар, бе? Руки Олстар, бе? И Мишко вика, ај да те назове тренер. Ја, брат, не гледав тоа ше NBA, само прочитав. Стварно? На екипа Мајами, кога Реален ја дај од тројката од Ќошот на Сан Антонио. Ја читам на екипа, мислам, ака беше Сан Антонио глупи, шо не направи фаул. Буквално така пишуваше. И ово се јаво, Баден Холзер, избориме. Процентите за тројки, нешто збори, реодес. А ја гледаш ли финалната серија прошлата година? Лале, кец. Сери кец, знаеш. И уикам. Данкан Леброн. Уикам. Па да, еве ги, Сан Антонио, глупо ви шо не направиле фаул, та, нели, тројка довида. И тишина, малце. А ти одовије го. И тишина. Yes, you're right. И спуштивме. Мишко се јави. Ја дигна цената. Две години договор. А што зборевте? Што е вака за... Нишо му кажа, ме прашуваше. Тоа и ми за прошлата, викам. Глупи Сан Антонио. Си ти нормален, бе? Што? Па он е први помоќник Грег Попович. Он е од стеблото на Попович. Да. А глупи беа Тим Данкан што го извадија за колку ја не знам кој глуп, кој не глуп. Наслово помогна, брат. Екипа проче. Да. И отидов таму. Јеси ти нормален? Да. И отидов таму. Отидов таму. И си седам со Елтон Бренд највиши, со Лу Вилијанс и си измислив траст да систем. Гетори че си пијам, овие платјат по 7000 карта, јас сум си прв ред, браче. Си пијаме и сега Ал Харфорд нагло крак кине раме нешто тука, некои лигаменти. Ова више тиден ти... Да, бе, таму си игра, ја играм после 6 минута нешто, 6-7 минути. Да, и со Елтон Бренд си седим и овие љути што ќе излезат, пробува да седнат на крај, а, трас да систем, таму вие играте, знаеш. Лу Вилијан, Джеф Тиг, Дени Шродер. Кајл Корвер играше? Кајл е уше, Кајл е заменик GM. Се ја пуштил фризура, катастрофа, брач. Не сум комплексаж, брат. Не, стварно не му стоја, брат. Лепушка. Како Ештон Качер? Абе, сега, знаеш како ја пуштен? Ештон Качер, осте. И? Треба и да идеме и се повредува Ал Харфорд. Ал Харфорд 26 милиони. Требаш да ти стало шоу, викаш стара. Дека по него као... Брат, брато, мајсторе, ме вика, мајсторе. Овие македонци, перо, мајсторе, и вика, what is мајсторе, перо, иди, објасним се. Guy who built my house, they built your house, не бе, ајде, парта, знаеш. И Ал Харфорд се повредо и играме со Golden State следен ден. И бат, знаеш, влагаш, скаутинг и starting five. Перо, you start on five. Ако му рекорноват. Ми, вај. Земи некој, дови 26 милиони да ти одат. И влагам, прв шут, 0-0, тројка, брап, ја бавам, аааа, ми дав 18 на брата, на овие. Борење се, викам, аааа, и тој месец го имав 12 просек, 13. И ко сум игра, плюс минус, ја сум плюс 20 додека сум игра. Сварно? Го воде во NBA, 25. И на All-Star ком избра. Да, Rising играше... Star, и Rising Star, ја Falling Star веќе, брат. Rising Star, ама се повреден руки. Повреден руки, пламли и на клупа седев. Грей Луна Хил, не, таму си бев, на клупа све. Ама не играше. Соблечен све, само, не, можев да играм, али овие од NBA, знаеш, и за... Те гребнам овака, одмори три дена. И донесува друг да игра. Не ти дават, не ти дават. Да, да, да. Па те влагаш у соба. Како е на All-Star, бе? Па те лудо, лудило. Влагаш у соба, поклони. Од Бизон Найк, ова патики специјални. А, од спонзорите све. Да, бе, само ти кажа, Samsung, иди доле да си земеш телефон, молим те, ово, на викам, ля, овде, за Балканец, ова, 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 нова година, врачи. Идеме, со Јанис. Сатърден Найт гледаше куцања тројки, ова не, бе, но журките си. Журките.
Пеа, тие некои познати, братче, сега ќе идам по тоа Saturday Night. Да ги гледам тие првиот ред, највише ми навират. Да, да, да. Ај, главна, мабарам? Издвест? Не. Пак журки. Не, журки, го видам градот. А кај беше таа година? Нью Орлеанс. А, не викна кути да, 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 да сме... Да сме а, он е NBA Cares. NBA Cares, обштествено одговорни. Тика ме келе. И мене ме снима, има видео. Како би... А ја, брат, па стварно, кај татко ми увек ми даже да... Неш како педантно е прав. Не да, бела боја вам, стар. Немој овие адето кумба облака. Бате, има чорапи, тоа ми беше најгадно. Пари има се и чорапи, стајни специјални за остар, зелени вам, ова цела маса. Како влагат, знаеш онако мајмуни кој ќе узолошке ќе им даеш она кутија со овоше. А, грабат. Ја среќа еден само тука, не ви зеда шо беше за да го облечам, знаеш. Аде то кумба облака црвена, облака зелена. Леле. И јо, јо, мука, мука, малка. Јанис? Да. Мукам, зашо бе не, не пееш, како ќе ова она? Не, не, а шо е со црвена чорап и зелена? Олимпијакос, Панатенајкос, we go together. А, како да не, земја ќе облечуше, шест чорапи, тоа нема се. Нема шанси тоа. Ти си играл ли таму, мочко ни? Не, и првата година... Првата игравте против Леброн финале Исток 3-2? Или втората беше? Втората. Првата до четврт финале стигнавме. Секонд раунд е тоа. Да, да, секонд раунд, а втората финале Исток. 3-2 во Индијана ми лежеа, мене Индијана ми лежеа највише 18,6 имав просек. А они со Рој Хиберт, со Пол Джордж, а Рој Хиберт имаше, да, Рој Хиберт. Они беа као Стивенсон, овој да, Ленс. Ленс е најпрљаво створење, брат. Највише ме нервира такви штипе она. Со у Америка те штипе, не ме нервира тоа, него штипе те гази ногата. И ке ме тера да се пребацам со тој лошиот. А Рој Хиберт 4 поена. Не, он најслаб на свет. Моги моја запод остар играч. Да. Има на YouTube Дит Перо Антич финиш Рој Хиберт кариера. Да, на англиски. Найс. А Пол Джордж убиец. Да, и Пол Джордж има. И Дени Грейнџер беше, така? Дени Грейнџер. Они бе... Има добро екшн Махими, Маими тој. Ја Махими како беше? Да, центарот. Да, они беа како дека ќе го бутаат Леброн и стално ги поминува. Ги поминавте нив. Ги поминавте нив во Вашингтон го поминавме. Со Џон Вол со таа. Со Пол Пирс. Со тие. На Залеско. Да. И тоа то ш Пол Пирс дава у задња секунда, пошто пак утре дента треба да Call седиш, пак да се загреваш. И два, не бе, два, водиме два, некој од тие неговите. Ва тројка паѓа у ваку и ме гледа, мене има на ваку. Клекнат за да, ја. Пак утре треба да трчеш. И со ми Мајами како? Со Леброн? Не, со Леброн, не Мајами, Леброн, Леброн, Кливленд втората. Првата беше у Мајами. Првата у Мајами, втората у Кливленд. 14-та како беше? Втората у Кливленд 4-0. Метличка. Не можеш да го пипа. А Гудриф од земја тоа што стана да закуца преку да. Мене. Бате, не можам да дојам тука на подкаст па да ми серете ние. Ми кажувате како те закуца, како она недозволено тоа. Боје да си платам, брат. Плати во околу 18.000 нешто. Директно чек ти зима. Па файн ти е, на пример 2000 ти е техничка, првите 4, вторите 4, од 4 до 8. Ти се дупло, од 8 до овако дупло. Па имаш flagrant 1, flagrant 2. Да, да. Па како иде и ти рунда по рунда по рунда. Тому напреј на Леброн. Па има легендарно. Ништо, јас раскорак ме фати, он го фати тоа некој одо. Да иде догоре. Јас скокам, бев спремен. Ама он скока поиш. Скока. Грау од земји. И тоа одма за што се квалификуваше за да flagrant одма? Flagrant 1. Flagrant 1 ти 18. Ама не е исклучувачка. Да, да. Не е исклучувачка. Flagrant 2 ти е... Така да, така да. И како? Ама 18.000... Толку ми си на очекот. На чекот ти можеш да на веца, у веца да отидеш ако ставаш на терен, сите ти не можеш. Браво, браво, на чекот само ќе видиш минус, толку минус, толку минус. Све си мако. Не се буна, се ти ја дозволен. Абе, многу е физикал специмент. Не, на телевизија, ја се гледам на телевизија и кажам, и кукав си бе. Па, голем си да. Не, бате, заштитане. И они си чуваат. Си го чуваат, бате, бизнес од неговите дресови, од све. Да. Вика дека допинзи. Наш, со допинзи имаш само 4 обавезни и 2 летни. И, например, телефонот, нели размак време. Тачно знаеш кога е? Никад не, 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 не е по поентата на допинг да знаеш. А знам, а мислам дека има така. И затоа ги држат чисти. Некој. Тоа шо, нели, Джордж Карл ни напиша книга од Сиетел Суперстоник, беше Джордж Карл. Панадел, и има да. Книга за како се дозволува некој играч.
Треба да читам. Да. Добри NBA тогаш бе. И треба да ти се јават ако 90. Си, например, у странство. Ти се јават ако не дигнеш телефон или немаш телефонска секретарка, договорот ти пишува. Си паднал на допинг тестот. Сам си, си заспал или нешто. А он си го драфтуваше син му, не ме заебава. Бате, сега ги гледам и сите им е дозволено, сите марихуана им помагало за овакво, да, им дозволи тоа. Бате, бизнес, бизнес и се, и си терат. И зато билиони сега... Све е мани, а? Све е мани, све. Ти си имаше у старт две годишен договор? Една плюс една. Пак и така бад, со опшен. И бад, мене ми беше многу фобија, ќе кажам, тоа февруари, deadline of transfer. Зашто? А да не те треда? Да не те... можам бе да седам со тебе и сега и да играм, знаеш, да знам дека... Те... Не, да седам и играм и нагло ти ми кажеш после утакмица, идеш ти се у Чикаго играш. Си имам тука дом, си имам то сместено све, другари, знам каде ми е, шо ми е, и се идеш ново. Не е дека ми е страв, наставно не ми е, не од све почетам, не ми си игра, брат. Сезона, не ми траја 10 месеци, си знам како шо. И на бад му викам, мене за нема да бидеш тредуван, добро. Шкако ти е план за лето, па ќе видам да се спремам за клуб. Пошо, како имаш договор? Една плюс една. Гаранти. Стоп. Ептен близо. Дојде да ме гледа во Истанбул на Final Four. А е многу добар тренер. Бате, цар, балканец. Да? Балкански менталитет. И одлична фамилија се. Сега бевме во Лас Вегас, одличен. Позитивен, насмеан. И личен. И голфер. Ајде да голфам, викам тенис. Не, не ти легна голфа? Не можам кој ретардинам да ти изгледам. Колко Чарлз Баркли, она... Знаеш, абе, беше на Inside the NBA, така ти интервјуваш Шек мек? Не, ама никак... со Баркли, со Шек, се видовме у ресторан. Стварно? имам слика со Шек, да виш јас кој кафсум, кој кафс Шек. И шо човече е Шек? Жит? Цар, зајбанто. Цар е Баркли, а Баркли е кафанец. Кафанец е бе, че ти. Кафанец. Абе, Доминик Уилкинс беше тогаш делал. Е, Доминик ми е там близо. Доминик. Ех, Доминик. Human Highlight. Ля, да. Со Джордан легендарните. И чекај, после тие две, ти веќе јонака не си сакаше, немаше ништо. Не. Шанси беше, да продолжуваш. Беше 20 години бео баскет во Белград. Ај, добро. Бео баскет и... NBA нема право да преговара со тебе до одредена дата. Добре. Крај на јули нешто. А, да, има. И казнил е со да. Закон. Добро. И ги за free agent market со тоа, ако им се отвара, не сме. Не сме никој да ти, ако има доказ... Да. Добро, и? И не сме ли NBA да преговара со него? Сега сакам 3 годишен договор. Кај го да играм, 3 годишен. И он вика за Европа, Фенербакше, Желјко, толку и толку за 3. Али мораш денес да го подпишеш. А американскиот менеджер што работи со Мишко дојде од таму и вика: "Немој, молим те, Баденхозер дури ми правеше математика. Сега може го издам математика за што со таксите. Сум кај нас сега ако земаш 1.100.000 месечно, чисти пари. Оваму ако земаш 1.000.000 не знаеш колку ќе земаш. 40% такси на 24 дела ти е поделена платата на 15-30. Даваш 50.000 зуни на играчи, 50.000 за овие, после они ги прават, тие ги враќаат. Јокам, да, виша математика. Колку зијам бе, брат. Кажи ми не тоа, ова има мајката. Бруто не. И овие дојда, ми понудија 3 пати повеќе. Али ме фатина ти дојав тука за тоа. Атланта ти понудија? Атланта, требаше да чекам Пол Милсап и Демаре Карл подпишува големи договори. Така? 70-80 милиони двајцата. Па од кепот после да, шо да, ке да, остане? Да, шо ќе, и он ми кажа, толку сега можам да ти кажам дека остане, може ќе остане поише. На тоа шо... За уште шо... една да продолжиш? Не, 3 годишен. 3 годишен, а ми кажа, се, наредни 3. Три. И ја не останав, зашо не сакам да се коцкам, не се коцкам никад у живот. Така? Не ме влече ник. Кладионици ни ништо тоа, ни па... Сигурица, значи. Не бе да се борам против машина, нека излезе машината, па да се биксаме нешто, да се... Сигурица за договорот. Да, не, и за договорот. Ама да. Умеѓу време Фенербакче ти нуди. Ми дава, мораш денес да го подпишеш. Чист. Исто 3 години. Да, утредента... Со шампионската титула, гарантирам. Да. Утредента почиња преговори, можам подпишам со NBA. И пред преговори, три пати поише ми понудија, чисти пари, пресметани.
за 3 години. Ама Фенербахче го знае тоа, затоа ти вика, тоа ти кажам. И јас сега треба да чекам. Пошо можеме да преговараме утре со други. Не ми беше страв дека ќе преговараат со други. Имам три деца, знаеш. Викам, и Евролигата ме влече, мора да ја освоја. Не сакам да ме споменуваат со ни една особа, па не па таа. Секој е чест кој играч, па ќе кажам, капа доле. Поштовање смртно. Другата страна е друга прича. Подпишав одма. Дента. Фенербахче. Овој ме тера, немој, 3 години. Па, Желко, одма ти дов 12-ка број, пошто носам 12-ка. 12-ка у Фенер е господски број, не сум знаел. Зашто? 11 фудбалски играчи, 12-ката е фановите. Публиката. Гейт 7 има Олимпијакос, овие 12-ка. Вика тоа, и они заради тоа, Перо Баба. Перо Баба из Бек. Бабо. Лепота е бато, лепота е, само пак ќе кажам, пак ќе се сведеме, убаво збориме, жал ми е што кај нас не можеме тоа да го воспоставиме. Или колку го ќе го воспоставиме, тоа ќе трае кратко и брзо се уништува, да го уништиме, а не да се, па и да преземе некој друг, наставите го патот. Нека бидат насмејани, не ти да кажуваш, не ја да кажувам што да играте, како да играте, јас сум тука да донесам тренери, све, и да ве подржам. Желјко, каков, нели, легендите се дека ова е дрво. Желјко е Фенербахче? Да. Обрадович. Тоа дека, еј, ова е Желјко, ова е дрво. Што ќе кажеш ти? Стакло е, така? Да. Ајде, 80 дужини. Па сано. Ја ќе кажав тако е коуч. Па не, има тие работи, али 2 сата... Кој? Да, браво, тоа си, не ти. Го вика и он е мотивен, све и може да ти контра, не можам да дозволам да ми направи тоа, може само позитивно или на иста линија да биде. Што ќе направам кој контра, да излезам? Пак он одлучува, пак е тој, знаеш, заедно сме, треба да се знае, пак кажем хиерархија. И многу вајки. Кој вика, како, што? Богданович Богдан. Он потсимерот. Ама дали е очигледна разликата дека си имаш работа со кошаркарски геније, кога у пристапот негов, стратешки, кога разговарате, кога правите планови, онака си, еве, спомна, за какви све не тренеришта си играл, и еве, доаѓа, да, играш за Желјко у Фенербахче, легенд е човекот, се приметува ли тоа? Мислам, ти како врвот у кошарката, да видиш разлика од тренер до тренер. Има, се приметува, ли пак првото што се приметува не е кошаркарскиот дел, луцкиот дел, тоа татков инстинкт, братски инстинкт, како год ќе се постави. Ние сме една фамилија, он бира в војници. Он си ги бира карактерите. Дори он, Желјко, може да смени 5 играчи, ако го Партизан смени 12. Оваа година има 12 нови. Значи, он си има некоја идеја за духот на екипата? Има, да, и му треба и безобразлук, му треба, например, еднашка ја многу им викав. Ало, ајде бре, и направи она, бре, она и Костас Лукас. Знаеш каков е, лигав. Братче ми е, ма лигаво е увек, мора, мама, шо правиш како ово? Не. И с Лукас му се пожел дека викам и 20 играчи. Ја, нема проблем. И ја на тренинзи, ја сакам да дадам бубрези на тренинзи. Ајде, до се, ке даеш кош, ке удриш, ајде, банана да има тоа на терен. Тоа е трешто да. И јас давам, па, ништо не зборам. Едно детенце ме удира, од центар, че знаеш, не артикулисано, овде ме мава, ја највише мразен носот. Овде ме мава, бате убаво, лакче центар, ова вака и пукнува, а ја вака правам. Он успе, Перо Баба, ја очите кај отворам, гледам, кам, носот, окей, добро, дарак. Идеме далје, знаеш, не зборам, Желјко ми вика после втор ден. Шта има, Пеки? Е, окей, коучу. И се, па ниси ти тај, коуч, кад се драо, кажете да ни е окей. Жале се играчи. Ти си ми рекол да пробам овако. Буди ти тај што си, буди. И тоа е. Вау. Си имаш подршка. 2 сата ти е генерал, 22 сата ти е помош за се. Советник, другар, све. Треба да го разбереш и него. И он има бубачки у главата, 9 евролиги, колку неуспешни. Грчки, турски, клубови. Гигант. Чи он си попунува некакви карактерни
Ентони Бенет го донесе број еден пик на драфт шо беше. Ентони Бенет. Да, е у Кливленд шо беше. Као... Беше, дојде и он сега, знаеш, американец треба да се прилагоди, да го сватиш исто и Желко, не ли, они не си... Па Лео, де си, не, ќе го земеш под крила ти, знаеш, играчиве, дојди. Ние сме тука заедно, ајде од тука да ти помогнам. Не она љубомора, ако не знаеш ти, па ја да не ти го кажам системот. Кај Желко има 98 система. Ба брат, има повише сигнали него глумо немите, брат, чијаме. Како ги научувате сите тие моменти? Не, ги научуваат. 5% ќе те ќе те ги научуваат. Богдан му ги научува. 5% ќе па. А бате може да казни колку сака. Али тоа не е до системот. Имав Даниел Јусуп во Ростов, имашме сите го знаат, Хорнс и Флекс. Коуч неки други да ставим. Има пуна опција, радите га ви како треба. Добро, уште боље. Си има различни тактики. Ама затоа е Желко. Желко беше прагафико играч. Малецко, динамитно, шутер и удара. Ако ти треба крен. За Богдан, малце Богданович, а многу го сакам како играч ми е... Фрик. До три сабајле гледа. Све тоа што гледате, тројките од пола терен, од 8 метри, од една нога, он останува после трени. Јептен сака да се такмичи. И цел време губеш од мене. Јадам бубрези, цело време. Татко му и мајка му, душа и сестра му. Душа од луѓе. Молим те, чувај га. Шта да га чувам, нек спава, брат. У три сабајле ми гледа Дурант или овие Golden State, толку е креветот размак, светло. Мајмуне, гаси светло, ти си локомотива, сутра треба да играш, брат. Ке се пензионираше 2-3 пати кај Желко. Ја и Желко го гледам. Тука Желко со татко и мајко му ден и ноке. Пријатели, фамилијани се. Мајки, шајки, оно, и боги е тако. И ој, не може вако, не. Седи, не седи, чути. Чути, играй. Зептен му се дере. А зашо го шишеше до Том? За Томе се договоривме. Се договоривме уште на почеток на сезона. Викам, ружен си бе со таа косата, знаеш, стварно неа пере да му се не види. И мајка му... Стварно неа пере да... И мајка му и татко му, перо, плиз, хелп, окей. Викам, ако освоим Евролига, ја те бричам. А ако не, ти мене. Договорено. И он мисли, ја ќе заборам. Ја цела сезона го живеев тоа. Завршува си те средуват на титула. Тебе тоа цел ти било. Да, брате, па сега кога освоиш Евролига, стај ми у договор. Стај ми у договор. Да тоа е квота. Прво шишам да тоа, после трет. Али уже полошо е со тие маказите, брат. Тие маказите, они вакви што се за тејп. Ја на фиќе му кам, дај ми, син ми го симнав и овде ги стајав. Мокра раката, он па бутка на назад. Му кам, ке ти ги сечам и прстите. Не ми иди назад. Цела публика, ајде, ајде, каде, ајде, се лизга, ова ме боли. Ја види ко, најше си израдов на тоа. Ама види го сега, нов човек, од тогаш. Види моја фризу, нема коса, неш каков е. О, господин, му викам сега си ко Бред Пит. Италијански некој, верзија. И до кај стигнавме, Фенербакче, три комада. Трета сезона. Звезда задња. И тука се зезнав, зашто ја кажав, имав ја понуди све и јас и Кина, одбив Армани джинс. Трет центар да бидам. Мицов ми се јави и кај, пеки, има 50.000 да дојде са... Тие, ја викам, ај ке ти се јавам без со друштво. И ја гледам, убава енергија на се, викам... Брате, реци Панджијанију, нек најде други, брат, нисам јас. Кина одбив. Па се, Кина, ама... Бат се, за 6 месеци 1.600.000. Па и се, ти кажи па. Ме јебих. Е, да, е. Него кажав на Мишко... Некако ти се смели, Став. Он не ми е тип што сака надвор да си оди. Си сака дома, близко. Си сакам вътре, а нас не. Македонија. Гледаш NBA, му е мука назад. Ама чекай, значи завршав Фенербакче, дали? И во мали врабат седиме. Мишко Ренатович прави вечера кешелј со жените, бевме сите. Кешелј исто беше у Фенер или Олимпијата? Не, беше дојде у Фенер на кога репрезентативците се по свој дел. Ако се викаат играчи да попунат ростер додека е припремен период. И седиме и Јана Зезанци у Мали Врабац, на Мишко ми кам, дај бре, среди ми 1.000.000 да узме од Фенера и 150.000 од Звезду и да идем у Звезду да завршим кариера. Тој се, ја не знам дека толку буквалист него сватив од 2011 до тогаш. Јас идам у Фенер, сутив со двете коли, стан си изнајми све и две недели тренирам и кам, пеки, звачете Олимпијевич.
Ко? Олимпијо и зашто? Договорио сам тоа за Фенеро. Да ми дадат 1,150,000 од звезда. Ја нема кај мене уста рекла, не порекла врат. Ај пакуј се. А баш тоа ќе прашав, значи си имаш на ум некако да си ја завршам кариерата таму. И тоа ти се прави. А ја можев да играм уште 4 години минимум. Е па да ги музиш. Зошто кажав? Зошто кажав? Зошто кажав за тоа? И не можам да си го пореклам од зборот. На хартија имаш ти у себе поише. Имав сам Петерсбург, пак ме бараше Кина, Армани и сите. Па и работнички требаше да потпишам у работнички. Стан и 5000 евра. Не знаебав. Пак одбиено. Ти си сакаше да ти заврши кариерата од Звезда. На еден начин да, Олимпијакос Звезда, ама јас го кажав тоа од срце спонтано, али никој не ме праша дали ја сакам да играм уште. Нишко го свати директно. Али добро. И задње две играш од Звезда. Да, дури со Звезда се договорив. Беше договор дека како постар тука Матијас Лесорт, Омич, Никола Јовановиќ, дека јас да играм одредени утакмици. Да, а, не, како не и, а ја не, на тренизи газам. Газам Аха. Све. И се утакмици, и се тука што имав работа. Некој Човиќ за Реал Мадрид сите подсетам. Човиќ вика, сутри играмо Бамберг, за два дана Мадрид ќе му да изгубиме. Ја највише мразам тоа. Ќе изгубиме. Ја му викам, договорили смо се да, ја играм Мадрид. Идемо у Мадрид, ја дам тројката за победа. Усред Мадрид. И затоа не давам го. Ја не кипам. После не знам колку години, 40 години Звезда нема победено у Мадрид. И ти ја решаш. Да бе. На Лука прво Дончич му играм одбрана. Па го карам. Го Дончич го фати у Мадрид. Да бе, Дончич две години го фатив јас. Играш и му викам Лука со татко му, татко му ми го има скршено го идол. Стварно? Саша, да, у Хелиос Думжал играш. Сеја бевме на... Сеја по ФИБА овие влачи ми кажуваш. Сеја бевме. Цело дрес ми го грам, човекам на Лука Дончич, татко му до мене. Да. Е, вика, е, точно ова вика семинар. Да. И како се вика, идем и на слободно викам, дојди после месеш дрес за сина. И он сам доаѓа, да, доаѓа, мајца донесе на син ми за Луку, за Лука. Луку од Лука Дончич, знаеш, дома мој, на син ми. Он чека пресовекувал на се, има тоа хирархија која ќе осеќи, пак која ќе се вратиш тука, пак стигаме на тоа, Митре од Билимбегово, ти го вади на маса целиот протокол него. И ти слушаш, и нека ти иде, бау да си идиш главата. Са више кога го спомна Дончич, беше ли очигледно дека да, тоа дете да, ке биде да. Стварно, от толку мало? Ти пратам и шо сум кажал кога играв у Фенербахче против Звезда, за дека има млади играчи и Лука Дончич дека ќе биде еден од најдобрите кошаркари во Европа. И добро, како беше тоа толку очигледно? Нема шанси на 16 години ти да си толку зрел. И зрели одлуки да носиш. Стварно, значи за тоа. Ба тебе не у ситуација, ке ти ќе удвојам. Ти треба моментално, не паничи, не паничи, дури те премајам. Да. Тоа ти е дабл буст. Да, а да. Они ден денес тоа го зборан, он со 22 години у NBA, мислиш Лери Пърт игра човек? Јас бев скептичен за NBA, не знам зашо, малце, не она дека нема да он ќе игра. Замислиш како он ќе биде не, тамо? Не, скептичен дека ќе стигне до ова. Волку брзо. А, дека, аха, да, се вече го гази, му се отвара игра. Он ќе си гази. Само да го повредите, да го заобиколат. Дај нека да го натерам да пази малце да јаде. Да. Не, бот кај знаеш што може контраефекти бе? Тама си е, не знаеш. Уморен е и на крај на сезона е пун повреди, јеби га. И у плейофов се докажа го минал. Ај, ќе видам, ќе ти дам бро, татко мој се чуе. Од сега. Јеби на крај финале го изгледа, дај ки пробам јас. Дај му жаре. Не бе, царе, и они, и женам, ја мислев едно, идеме на Мекици, Ана Марија се вика, и седиме, ајде, живели, ја викам, cheers, how are you, да, и она, ај, извини, зашо ти мене причаш сите време на енглески, јој Лука, а зашо брат, па Ана Марија, дека играл у Шпанија, нели Ана Марија, деме као шпанско е, па не бре, јас сум Словенија, знаеш, оно, па идите бре, утри лепе, викам цела вечер, ме чекавте, сега на крај да ми кажете, крши го јазикот, ти ле одесно, со вака. Причај нашки. Ал Харфа сега ми прати дрес од Бостон 42, форма е брате, мајсторе не излага, брат. И брате са тие стални. Брате. Сите го знаат тоа, брате. И сија завршуваш од Звезда. Завршувам од Звезда. И
во ресторанот на Ѓорги Чековски, Тоше Гечевски, правевме обед и тогаш легов во трката за председател. Тоше вика, море, че ги смениме, ли овие шо крадат много, бе? Шо го пропасти кошарката. Исто, збори, исто. Море, бе, много го обожам когато речкат јасик. Ја му викам, вивак, со мене се Тоше рак. Крак, и тука престанува моментално сите. И Мишко е донесен 10 пати да помага. На МЗТ смалено 10% взимање на 5 во времето на Ивица Коневски. Отворени сега за помош за сите. Језда Мишко има малце поскапи, многу, многу малце поскапи. Како год биде сватено, да. Пак се тука за помагање за сите работи да пратјаме играчи да ги гледа. Мој кај Мишко ово играче за ова, конекции се. NBA, камбови, и се губа. Деве, сега NBA кој се јави, ако отидов, еве го на сметка на федерација. Па да имаше пари, па да штракнам да му се не види. Па има тоа, има ревизија, има вакво, слободно бе, луѓе, слободно. И како испадна со NBA, бац се јави? Бац се јави и вика, сакам да дојдеш, да те видам, да искусиш како е. И јас цело време во целата програма се реков исто дека сакам да отворам, да пратиме деца? Македон, деца не толку, ама ќе пратиме и деца, прво тренери, да поминат искуство на лигата, да бидат тренери, да бидат сайд, да седат, да гледат, запиши све, ново искуство, free of charge. И плюс, сори, не free of charge, плюс добив $1300 дневница. Бев у сала од 7 до 7. Од 7 бев у сала до 7 и пол вечерта. Сега само лигав у Вегас. Не бев у лига, прво бев 7 дена во Аризона. Во Аризона и бев 4 дена, требаше до крај да идам, се вратив, зашто имав обврски со федерација. Уште 6 дена ми беше платено. И сега ќе прифатиш ли не? Каде? Феникс. Дечко, КФСМ или Кошаркарска федерација на Македонија. Значи нема Феникс, а? Нема, NBA отворени се сите понуди таму, пријателствата стојат, дори они се чудат. Да, него треба овде да ги средиме работите, не сакаме да дозволиме да пак се врати федерацијата. Ама гледаш ти спомна, ај може... Кај шо не треба да биде? За себе лично, тоа се уште не ти е опција да се вратиш у NBA на некаква функција, ама спомна, имам сакаш да одржуваш некакви релации за да има наш кадар прилика да отиде негде у NBA. Во Евролига има. Тоа е се уште, мислам, се уште си стои тоа. Користи и ги одржуваш некој... каналите. Сите канали. Евролига, Улеп Куп, еве го Невен Спах е во Италија, Алимпијевич е во Турција, во 5 до 5 да свртиме во Игокеа, во Укради Воевич, кај што Тони Симич го, на Тони Симич синот го пративме. Да се, да. Тука е на подпредседателот синот, пратен Љубен Евтимов, одлично дете што сега има игра до 16 игра на европското. Сегде да се праќаат. И некој пробува тоа да го одземе од луѓе. А нека проба некој да се јави кој готче дое било каде. Па макар и у ФИБА. Еве на 16 се стига претседателот на ФИБА Хорке Грбакоца. Зашто? Да ми биде мој гостин. А, онак. Брате, дојди ми кај мен, дојди. До крај на месецот, да. До крај на месецот. До крај на месецот доаѓа Андреас, генералниот секретар на ФИБА Свет. Он е тој што одлучува за све. Мене ми е другар од 2001. И така кога ги викаш кога ти доаѓа? Еве сега, буквално конечно. Не бе, не мора да оди. Чекај. Сакам да те прашам, така кога ги викаш? Андреј Кириленко. Што му абе ти паѓаат како? Што на Русија Кириленко? Што комбинации правите? Какви планови се зборат? Чекај се, се врти на ФИБА. Хајде да видим. Ова да не треба да го сечеме после. Па ќе види. I'm on podcast talking about you. Good evening from Paris. Getting ready for quarterfinals. Take care, brate. All the best. Bye bye. Не, па, кажи ми ти. Не, сега ќе доделува таму, ние се имам. Утре Америка, Србија, Кига. Парис се јави, чуе. От терен? От терен. Тој треба да доделува се овак таму. И он ке ти доаѓа? И пази, и он доаѓа. И еве, сега Париз има генерал на свет, так, сега ни дигна на видеокол. Кој год да ба побараме, остаје на образ, само овде не е ценат. Мене не ме боли до толку, мене ме боли што има таленти и што треба да се пратат, другачи ги ресетираат главите некои луѓе. И многу со прљави игри. Тоа највише ме болело, и не сакам, и на резултатот да биде лош, бар да се
да си иде по право, да. Кошо треба. Да. А ќе си дојде тоа резултат. Еве го резултатот. Две години поред. Така е. Сеја и тоа многу се... боли. Мене ми остана тоа што го кажа за 2011-та, почнахме од 2002-та. Епа еве го 2024-та. Прва победа 2009-та. Да. 2011-та беше планска за да направиме чекор повеќе од 2009-та. Да. А чекор повеќе душе една до две победи. Излез од групата, да. Барем нока да, групата, некој, толку да. Беше групата. Постепено, сè друго е плюс, плюс. Па вие многу сте рипнале 2011-та. Баце, големи, сте... големи патики. Многу сте рипнале. Ама тоа ти го кажам. Крупен корак. Баце, и ама тоа... звучи како многу претисници сега да ве чекат, ако е тоа планот, дека сега 10 години треба да бидат овие деца заедно, не, тоа, тоа не лесно, значи. Не, не, тоа не значи. Ние ги дрке ги држиме, ќе ги држиме децата. Еве го Јаничич во Америка е, сака средно школо, контакти со таму. Нено Димитриевиќ. А детево MVP ше беше? Каков да. Играч Майко. Ја Јакимовски што игра во колеќе таму. Да. Што не сме го виделе него ту, мислам играл, покажал, многу добар од дете, добар физички играч. И ќе помогне. Млад ќе трае. Точно. Нено Димитриевиќ треба да е лидер. Не треба. Он е лидер. Играчи што не видиме. Зборев со Бодирога пред 3-4 дена. Не се договорила ФИБА прозорот со Евролига за да игра сега со Литванија во ноември. Нека отиде било кој, јас сега треба да отидам кај во Милано да зборам со Етора Месина и со генералниот што ми беше во Олимпијакос. Да зборите да, за? Видиме, да, да го пуштат Нено на ден на утакмица кој играат со Макаби. За мене да видиме дали Евролига и тоа не е договорено. Тоа е само сега на нивно. Да ми го пушат не треба тренинзи. На, на два дена да дојде да овако да изигре да се врати. Да се бориме со сите, со све овакво контакти што имаме. И некој сака тоа да злоупотреби. Тоа е болно. Бе. Тоа е болно и тоа е може едино што ме држи тука за да се исправа, да се исправаме, колку год да исправаме, цело време пробуваме да некој пробува да искриви. Ама мора да се бори некој јебига. Бате бе се бориме, еве го тима. Не смеа се застане. Не смеа да се. Знаеш ти да идеш кој год да си? Нема имиња да се поминеме. Ајде. Величина на имиња што направиле за Македонија, не величина на имиња индивидуално за Македонија. Пиеро Антич, Маријан Србиновски, Тодор Гечевски, Владимир Георгиевски, тука е уз нас. Тодор Гечевски. Па еве и само тие да не ги да ги кажам. А со нас е Близнаците, Огне, видовте на утакмиците кои седеа доле, сите, сите играчи сакат. Така. Само заплашување со нешто. Треба и карактерот. Ме не можеме заплаши, тоа станувам свако. Кога сме заедно, нека дојдат после. Така, еба, имате и тим вие. Да. Еба, замисли, дидеш против тоа. А македонската кошарка, не сме само ние, има многу поеке. Ама ти да ги губиш за кого? За непознат именка. И за личен интерес, веројатно. Не би сакал. Што непозната... сакаше за Огнен да те подсетам? Огнен, Стојановски, го зимаат два репрезентација, ја многу си го сакам, и на Копоник не носат. И јас си купив пуна пиштолче со пластични кругчиња, топчиња некој. Секој се бале буди нова сова. И се од време Огнен помал. Тоа е челичење, брат. Не, да, не му терав око јас, да не испадне суго мачело. И тоа, пап, ќе опукнеш нешто, и он се покри со Јорган, брат. Нема ништо да ми направиш, знаеш. И заспал. И јас се будам со бајдето, па рекол, мафијаш, пиштолот овде ти седи. Пластичен со црвено. Прибуш, прибушивач. А Огне, му се гледа на грбчето, брат. Волко е гол, брат. Ла-ла! И Огне, па, а! Стани, треба да будиш. Душа, душа од човек и жалосно што му прават некои луѓе. Али Огне се беше за сега нешто што во агенција за млади да, спорт таму, суспендиране. Не знам дали бе уште. Што не го суспендирале зашто колку што знам морам ово јавно го кажам дека не дал печат против мене на прошлиот пуч. Се удира против Величини заради тие работи. Величина е за мене Огне и кошаркарска направил доста заедно со неговите браќа. За... И ние ќе седиме позади Огне до крај. Нека мислат другите. Али овој тим нема да ги остави ниједан од тие.
Знаев дека во агенција, ама дека суспендиран. Јас не работевме заедно на... Какви бе, со што си имаш ти работа, бе, човек? Бато, да дојдете еден ден и да го... Мене телефонот кој игра в кошарка со игрици. Посебно она со трчаш па лево десно вон со темпо ран браво темпо ран ја памте бате знаеш колку нема да, тоа нули немаше толку колку што има бате вака на спиење во игра и што со од сабајле телефонот од 10 до 1 на 22% ми од вртање одјавување на клубови збориш за сега одјавување на клубови што се жалат имаме притисоци од ово од она. Не сакам да се уште рано да се, ќе се излезе све на виделе. Не зашто да има тоа? Зашто да има тоа? Тоа е жалното, тоа е жалното. Место гледаме кошарка, дужат сите клубови немаат играчи плати земено. Играчи плати земено. Ајде да не кажам за федерација колку дужи ќе биде шок. А федерација треба функционира. Што треба да плати секоја екипа за лигата, да, бе, да знам. И што тоа им го простувате? Шо? Не можеш да простиш. Да, да, од што ке... Да лупам да дојде некој да држава или било кој да еве простим, оние ќе го покриеме. Да. Одма. Зашто не ова муе, пак ќе кажам. Да бе. Го работиме ние како тим во нивна сврха, све. Разбирање имајте за нас, разбирате за нас. Тие за тие што имаш разбирање, пак ќе се навратам, тие се тие што се зима нов буџет, се плаќаат стари плати, за идните се нема и зачаран круг. На четири дела е поделена. Све знаеш. Шо? Котизацијата се плаќа у сите држави на стартна сезона. Нашата е на четири дела. Им даме на рати. Казните побара, тимовите побара. Побара, може ако ги платиме казните за 15 дена да биде упало? Може и тоа. Не плаќа. Може и тоа, све може. Ајде да направиме да функционира заедно, тимски се. Не, тешко. Ама, борба. Значи, сега си тука и... Тука сум сега. Борбата продолжи. Борбата ќе се продолжи. Освен... Че читате све и свашта, сигурно? Јас имам близки. Не, си имате близки. Како папир, пораки, видеа, се тоа си држи поише него причи, рекла казала и за лайкови. И тоа е жално. И новинарството... На одредени. Многу се добри си има, тоа не можеш да класифицираш сите одеднаш. Дека сите ако еден сгреши, али има двајца, тројца што хит пис само прави. Не, едвај чека нешто и да те умеш и тебе, еве виз авионов перо на 600 100 ќе има седено и си има измочкано таму, сега го гледам, те напишува си има за клик за наслов ќе остане. Или некој да на или за вас или место, еј, подкаст, супер. Ајде да збориме со. Ајде за овој. Али ние ќе останаме позитивни. Така епа, на тема попозитивна, освен овие предизвици од прљави играчи што ги имаш, чисто кошаркарски, логистички, талентски гледано, што е нешто што ете во идеално сценарио би можело да се направи, да се инспирираат повеќе деца да се игра или не знам, фалат сали. Инфраструктура дека фали. Фали права инфраструктура. Ние имаме сали, све те фали, те имаме од дедоное рефлектори, што ако ги запалиме, се да си изгасиме. Знаеш, тие симпл став, што во другите држави не, или во некои клубови, тоа е абсурд да се збори. Да, правиме, носиме, донесовме тренер, професор, профа, платен. Ева, да кажи го, ти текно една епизода што збореш, не знаев, точно, со 30 деца. Да. 30 деца, мерење, какви што нема. Све да се види, растење, што треба да се помогне, каде да вежба, каде да се насочи повеќе, суплементација, платена од федерација, теретана, платена од федерација, тренер, нивне само да дојдат. На децата што ќе доаѓаат? Што ќе дојдат? Знаеш колку маки имавме со тие работи? За да собереш децата. Тие што е платено све. Маки што не доаѓаат? Па треба да ги суспендираш. И дело тие што доаѓаат се и Марко Лукановски што беше, што е иден центар на Македонија. Само да се развива како што треба, мора да се развива, што има потенцијал во него, голем. Он што доаѓаше на тие, па напредна. И тренерите во клубовите, пошто ние не се мешаме во нивната клубска тактика или нешто. Така? Не, физикали во согласно со тренерите нивни.
кога е утакмицата, како да се, па има група да се изборат, па има програма кога е све да се. И што имавте мака одбрани 30 таленти? Па дали имале надпревар, дали ќе ги пуштеле, па дали закасниле? Значи тоа беше маката. Све, па тоа е мака. Ајде и тоа поминувавме, имавме состаноци и све тоа. Носиме тренери на истиот профа, нешто вика, фундаменталс нема. Да. А у фундаменталс првите три букви што се фан, забава. На децата многу им се става уште од старт, мора го победим овој, мора ова, мора ова, мора она. Нема више забава, се сеќаваш порано кога беше баскетот, фрли го, загради да падне баскетот, да не, ајде да се бркаме од околу, знаеш, и тие фудбалче, ајде заиграјте малце, сега кај нас тоа фудбалче, ајде една недела фудбал. Играјте, ајде или нешто на прва лига. Не, си има што, како, кога. Фан, забавата им е земена на децата. Притисок од родители највише. Од премлади. Од премлади. Тренер ти му се дере, мора да е психолог. Исто. Некој сака со дере, некој не сака со дере. Да. Сега не треба ни ти родители. Многу му вика на моето дете. Па, чувајте го дома. Знаеш, мора да се прилагоди. Не може, поранове, кој се прилагодуваше? Ние... Дори трпиш, може и заушка и се. Сега ќе те тужат. Сега овие модерниве од комитетиве, шо шетаат, шо мафтаат. Тие се најглавните. Да. А оној проблем кире за футбол што го збореше, не им даваат у мало да играат. На деца во футбол. Нашој еквиваленте која се играше баскет у мало. Да. Сега, дали ја не... Тоа викам, дали ја сум излезен од кругове или ја неам не. Виденове баскет у мало нигде? Не, маре, ја гледам, знаеш како, на водно живеам и секогаш Кочорацин. Знаеш колку пати сум си застанал, со кола игра деца, тројка. И си седам. Леле, си излагам на ово, си седам. Те гледа се, викам, може ја да играм следна тројка? Со Боли Пардасо, со двајца. Со нив, упате, без, со еспадрила, се лизга. Знаеш кој ме осет од мене, бате, после? Нема поубав. For the love of the game. Ама не со нив, си седи, нема поубав, нема така спознанство се ствараше, така и ривалитет се ствара. Не, нема поубава за тие работи. Јас сум лептен симпл и со дечиња сакам, обожавам. Вика, да бе, една особа вика, треба да си пример на младите. Му викам, па излези ти на улица да се сликаш, ќе излезам ја да се сликам. Да видат кој не е допознавање, да се осеќа енергија, се осеќа осмех, зезање. Ми дојде, може слика, 100 денари. Што се предаваш одма? Ја си пробам среќата, дојди за да сватат. Например, ти испан, да не испан, не во лошо. Сакаат сега ново, не ли сликаат коли? Јас сум љубител на коли. Сум имал среќа, сум си приуштил од овако. Ке дојдат, може ли да забрмчиш со Ферарито? Мукам, ја ти оклучат. Влези, запали го. Таткото, не, да отиде. Нема да отиде сега, нема ги да дови. Забрмчи, види, влези. Кај мене беше тога што стокетот на татко ми. Брум, брум, да, види го Ферарио на ранджасто, братче. Како ли? Со нив, сакам интеракција со луѓе. Симпл, како ви рекол еден... Мој другар, брче, од иста дупка излегавме, од иста у иста ќе завршиме. Џабе се само остави да те памтат подобро. Ама тоа звучи како духот на времето бил и не можеш да го вратиш истиот дух на времето. За ние збориме ностал. Зашто да не можеме? Треба од негде да се почне. Може? Мислиш дека може да се врати тој не дух? Не треба песимизмот одма ако не ни успе од почеток. Е, овие се јаки, овие против, овие не може, не. Не може маса на луѓе било кој да победи. А држави се уривале, војни, империи се прце овакво. Заедништво. Ако македонче не може да е заедно, не може никој. Ние сме најдобри гости за сите. Јас се сеќавам домакини, сите едвај чекаме. Види го, оно, зашо сите викаат леле Македонија. Едвај чекам да отидам како ќе очекуваат. Сеќа може ги се најдете мајка ме го гледа. Јас сеќавам кој ќе доја гости. Не дека не сум бил ухранет, ама тоа убаво наредено на гости кога е. Го гледаш као кученце и иде со раката, тогаш немаше ни ова. Само погледот. Тоа за гости. И бате се укочуваш. Да. Дека не ти даја на денг. Да, он, да. Сме, за домакини сме експерти. Се експерти, ја едва чекам гости да дојат. Сакам да ја покажа Македонија кој ќе дојда, тебе ги кој год да се функционери. Не се, немаме таков муабет, ние
деме кон се генерален или председател или било што. Не, нашиот муабет е буквално вака смејење, зезање, се сеќаш ново, лево вака зезанци. Нема ништо тоа, знаете. Да, ворет, меѓутоа. Да, не бе брат, как? Абе и они сакаат. Ја ги разбирам и многу и политичарите. Има притисок под лупа на јавност и све. Те гледат и они едва чекаат со некој да седнат, да не треба да се врти лево, десно, да се осети сигурен. Не зезај, ги разбирам сите, али пак мора од негде да се почне. Може ли јас rapid fire questions да постам? И имаш. Колку имаш? 100 комада. Не, бе. 2, 4, 6, 8... Уфатив мене, 3 сата, браво. Скоро, да. Де, за крај rapid fire. Ајде, можеш. После, шо правиш во Аризона лето? Рековме. Рековме. Горев. Еден збор, реченица, како се знаеш? Майкл Джордан. One and only. Kobe. Уф. Next to one and only. Извини, морам да се вратам пред ова. Со Kobe како беше, се упозна, се знаеш? Се упознав и игравме. Тоа го запомнав. Игравме Атланта и губиме два разлика и ја изведам топка. И ма дам на Кайл, Кайл ми ја враќа. Али ја носам цело време Kobe Bryant патики. Кој играм против Kobe, носам Кайри. Кайри кој играм, не сакам. Имам и ја некој. Да, не сакам да знаеш. Без разлика поштување до небо. И ја шутирам тројката, дек да ги излагам, правиме фал на Kobe и идем шутираме. Kobe прати кој му ги носи патиките, колку он е до толку фрик. Он е, знаеш колку е фрик за све. Да. Да. Е, бој, you know why you miss? Ја не можам, знаеш, рога. Ма гони се, бре, три лепе. Знаеш, си промашил се, и да уше... Ај, знај, да пцуе на сръчки. А ја, па да, и он. Because of the shoes, ме. Имам и слики, стави, и све, жалосно. Ама у тие моменти ја не ги гледам ко идолис, ги гледам ко противници, и сакам да... А грешка е тоа до негде. После утакмици имаше здраво, здраво, пак не ми е меракот. Да поминеше 15 минути, ти веќе го изгушкав, брат, нушкав, брат. Джон Стоктон. Најболји плей. Идолот, ме. Јас ке ти видам. Отвори очи. Сточи ми дадо под маса. Леброн. Глумец. Ја види. В Тоше Гечевски. Кавадаречка на правија. Владимир Георгиевски. Владче Балкан стил. Секретар. Владо Илиевски. Леле Лугешо направи. Леле Лугешо направи. Ја исто кава. Ја исто кава. Замислив, живи се. Боме Келеп. Брате... Богдан Богданович. Фрик. И Владо Илиевски. Два пати сум го запишал, а не го заборавам колко ми бе. Спанулис? Досаден човек. Дуде Ивкович? Тут, како беше, капо да и тути капи. Желјко? Кум на капо тути и капи. И Бад? Бад, wanna be Balkan. Стварно? Да, бе, брат. Има Балкан. Дојде на нака? Каде бе, не. У Хрватска беше пред некој време. Кај да го види Јусуф Нуркич. Ама беше ти? Се видовте? Не. Не, ја мислев да не ти дошол тука. Не, ако дојде, ќе биде... Па тоа викам, ќе знаем... Нема, DUI ќе го фатат. И, или... А ако треба да сечеме, ќе сечеме. Инцидентот дали сега ќе го разкажеш? Абе, Апсењето у Нью Йорк, бе, заборај, бе, дали смееш? Ние би ќе го разкажем, немам проблем. Отим, беше малце, сериозно. Абе, как ти се глупости, со табо се фалоша, бе. Табо е крив. И... Ама, заврши у станица, или како беше? Затвор, бе, да, бе, да. Браво, бе, има во прашни. Излагаме, играме со Бруклинец и бек ту бек. И во авион. Влагаме и идеме за Нью Йорк. И стигаме таму и у Риц Карлтон или у Фор Сизон, спиеме у центар. И табо, пред мене се, еј, а идеме у One Oak. Ријана беше вечерта таму, овион, и тоа има нај... Ја му викам, брат, веќе стигнем у 3 саа, додека стигнем утре у такмица, не, ќе идам сам. Еј, кој ми каже, ај, ќе дојам. Сам, не се остава никој сам. Идем, ја имам таа стопанска розева некоја, со сите бои црно, од кај знам, вишња боја. Идеме, и таа вика, 5000 долари се парето. И табо ме вика мене, знаеш, така,
може ти да платиш, жена ми ја гледа мојата картичка. А кај мене, не знам ова дали ќе помери, има пари, ама нели има блокади тие? До толку не толку пари, да. Тоа не повиде, брат. Поминува, таа ми зима уше 20% за бакшиш. И си седам јас натре, уше по 100 ќе даваш на двајца за не ти дојдат луѓе, не те замарат. И седиме и наго гледаме, полиција почина да зима флашите овако. Гледам, што се деша, знаеш. Излагаме надвор и надвор го поработеле коплан, нешто седе им нудел. Некој му, нели, јас сум рапер, ке ти нудам, и не ми купуваш. Го боснал у рако. И овие не будкат, стварно не будкат, некој чаби, брат, малецки, и ој таво. Да е немаше та, if you didn't have that badge, I will stick it up your ass. И му кам, таво, не, кење. И ја викам Uber на крај на улицата и Дарвин Хам. Го гледам таму, му вртам, немај да дојдеш, има лапсење нешто. И овој си отиде. Тој не беше на Лейкерс тренер нешто сега? На Лейкерс сега на Милоки. Добро. Сега бев му лозбега за мен. И јас си пишувам и го гледам табо излага намерно да им даје на некој да ме да просијак да му даје 20 долари. Овие му ви кажат, и кога фатија, 10 души од хауба, бао, бао. И ако ја физвегов, 20 полицијаци фатија, ги фрли. Ама се лизна вака на ово и да станам. Седи доле, ја бели фармерки. Нема гајле тоа што. И ја век, ама утре треба, tomorrow I have game. Морам со единам. Кој гейм, сине? Немаше гейма. Седнав, и лисици, табо. Перо, ми викат, call the security. Како да го викнам? Со кој раце да го викнам? Знаеш да се јаве. И ме станам, викам, бај малце, помогнете ми сега. Лисо, лисици, не иде, не можеш. Станувам, тоа у колата. Секој негативно гледаш позитивно, кога год звучи тоа. Ја така гледам живот. Која ќе се возе во таа колата, знаеш? Кој филма ни е класиката со мрежата? Да, нема никако тоа со филмови врска, вулкацка. Детска количка, брат, волку има место. За тема. Lose the cuffs little bit, ми викам. Не можам влезам. И јас као, вози си гледам, вака, у средината. Шо има у компјутерот? Оно филм ја гледам, вака. Те внесе тамо, седиш. Чекавме да се баре до адвокат. Вика, сега ќе излезе, ќе идеме у друга. Ама може ќе има новинари надвор. Тогаш излезе таа за мене Tag Life фацата. И јас викам, чекај, јас на филмови сум гледал дека има јод оздола. Зашто ти нема никој ќе пата некој. Ти им даваш да, време. Да, да. Ја викам, шо ги гледаш? Дечки, ја знам станица. Менјат тоа униформата. По убава става. Шо новинари фатиле не. Ја викам, нели има оздола? Му викам, не, од тука. И ни изнесува. И вика, ќе има малце новинари. Бато, цела улица на триподи, на комбини. Јас... Викам, сега шо ќе биде ова. Иди, објасни. Од таму отидовме во една друга, келија. И сега, два колегнам вака, тука сум кај шолјата. Колегнам вака на филмови тука ги дават. Ја така, по филмови се водам. И си седам вака, некој бил обседнат со масоните, брат. Цртал, сгребел очи, само слушаше таму. Перо! Ја викам, да, thank you. Ја викам, fuck you, табо, let me sleep, бро. Сега ја за ова. И лежа, и после, стануваме, идеме у друга келија, стаклена пред суд, идем. Идат уше двајца црнци, брат, со тие гаките до фармерките слушани. А, спуштени. Ја викам, ей, boy, you play ball? Он ме прашува дали играм кошарка, ја викам, ајде ме гледа напред, шефе. Идам на судење, тебе ќе ти одговарам за оваку. И у суд, за мене ги сите, charges dropped. Е, па дадеш од... Нешто имаше, онакви... Ништо, all charges. Ама не, company lawyers, дојдоа одма, нешто... Дојдоа, за мене, all charges dropped, табо му... А, сега е до крај да докажам. На табо му понудија 1,5 милиони да се договори ван суд. Не прифати, па они го тужеа, да. И го изеде курот на крај? Не, зашо мене ме викна за заштитен сведок, ме наместија. И ја не се наљутив. И отидов на тоа. И таа вика, do you know me? Ја викам, no. На тоа, тоа библијата огромна, кој на филмовите, брат. Не е сведно, кој год да си, брат, не е сведно, брат. А ти таму Жеки Жешки отправиш или? Не бе, јас сум ово, судијата ми седи тука, библијата, раката, ја дури не кажав, јес, јеп, кажав. Дуј свој до тело, од чу, натба да чуто, хеп, гад, јеп. Тоа микрофон ќе тука, вака се наведно, тоа тесно. Порота овде, седи таму. Класи го на филми тоа. И таа вика, do you know me? Викам, no, I'm the prosecutor that dropped all your charges. Thank you, but I still don't know you. Знаеш, и сега мене полициска станица беко шамарот уше го трпам, не па вие, брат, они мирно ќе е таму, брат, дипломатија. И седим и таму, покажува ногата на табу, ја века. Така.
Не можам да ја гледам сликата. Please don't. Дај ми хамбургер се јадам мал на Макдоналд. И му избоксував 4,5 милиона на табу. Да лапа? Со мојата, да. Излапа, мека ми земеш едно Ферари. Брате, брате, но проблем, ми прати само на нова година. Фало што беше уз мене прошлата година. Среќна нова година. Уведат. А 10%? Да, а 10%? Ништо бе, ништо. И после тоа викаат мене да се договорам, зашто ја трнав да ги тужам за 25 милиони. Зашто? Ја New York PD, брат. Аха, окей. Okay. Зошто okay. не сум можел да спијам, сум прав ти кои сум имал. PTSD. И овие ми викаат да се договориме за 150.000 долари, мислево Мишко. И ја бев у Малага тогаш, игравме со Хувентут. Не знам, били ху... не, ху, Бадалона. И Мишко ми кажа, брате, ма идемо да се тужим. Пеки, нечеш да добиеш ништа, брате, зашто да не узмеш? Па кај че клинац из Скопје да се тужи со Нью Йорк Пиди, идемо се заедувамо? Wow. И заврши со Компирче, ништа, гадамо, вредеш. Да стои у досие таму. Чича, миджа, немам досие, чисто. Не, да стои у файлот, дека имало процес. У биографијата, да. Перо тужал... NYPD. А има бе, има ке ти братам, напиши Перо Антич су New York PD for 25 million dollars. Како убаво звучат и да не ги добиеш. Да, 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 да. Лапаш ли пари? Нула, браче, јас. И едно честитко од табо. Честитка. Ново годишно. Требаше 10% лапаш. Баце, нек се живи и здрави сите. И имаме за лапање плескавица, седмица. Ма нешто, ја да чекам до отворот. Ја сум лесен за одржавање, брат. Кебап и плескавица доста и леп. Да, бе, брат. Тоа е тоа. Друштво, фала многу. Јас мислам. Бе, врв. Помина ти време. Знаеш кога ме расположи ти еднака денеска, бе, малце. Три сата. Чекай, да. Да му се захвалим и многу нашиот менеджер. Кристијане, легендо, од Феникс до Лос Анджелес, до... До Аризона, до Колумбус. Бато, братот, не. И ти посакуваме да се вратиш. Поздрав, Кристи, Перо, фала ти, Аптен, ова е one lifetime experience. Брате, кој one life? Ја чекам уште зел. А, ти, ти не кажа и два пати? Кажи, кога да сме тука? Не кажа и два пати? Тука сум браќа за све, секој да че само наставите со ова. Фала ти, браќа. Фала, Аптен. Чао, дечки. Поздрав, чао. И врв. Ете, брате, ја мислам беше... Шо, врв, бе?